Зашто? Уствари не, тоа ќе биде стартот. Па, тоа ќе биде многу важно. Тоа ќе биде. Ти така сакаш да почнеш. Сакаш така почнеш. Е, па ајде почнеш тоа. Добре дојдовте на последната епизода. Жаре ја почиња епизодата. Уствари, Попај не ми е мене берберот. Не ме шиша он. Тоа е многу интересно. А, не може така. Ја те знам дека го носиш личниот бербер у студио. Прво си го поздравам мојот личен Безит. А Попај тогаш е сопственик на берберското студио, веќе се две, така беше? Да, две. Тоа си терате второто, нема. Второто тера, да. Зашто Попај? Ќе ме извиниш, ама Попај го знаеме со подлактици, големи раце. Така. Па, дали од заебанција, од дали? Од заебанци, кај што работевме повише колеги. Аха. И секој си имаше некој надимак. Кој Буцо, кој Кифла, кој Суџук, и мене Попај ми нарекоа и така ми остана. И сега Попај си е бренд. Да, после кога си го отвори салонот, виков, најубаво било Попај, што да ставам друго некоја, кога сите ме знаат како Попај, да. И тоа така остана. Ја да не ви се имињата на огледалата, нема, или на Facebook, да. Ја знам дека се викаш Хусеин. Така, па, ретко што ме знае како Хусеин. Сите ме знаат како Попај. Да не се Facebook и социјални мрежи. Да, тие што немаат Facebook, постари луѓе што ми се клиенти од Попај, па да, сте Попај. Никој не знае како се викам. Е, па, ја тука ќе искористам и формално да те представиме дека гостин ни е Хусеин Љатиф, односно сопственикот на бајги познатото берберско студио Попај, и јас сега разбрав дека уствари више две имате. Две имаме, да. Во Капиште и во Порта Влаја. Значи, нема некоја посебна прича. Попај, Попај. Тебе тоа ти е личен надимак. Да, личен надимак. Личен надимак. Заштитен знак. Заштитен знак е тоа. Е, па, колку време више постои? Е, па, еве. Па, 2015 више, 7 и пол, октомври правиме 8 години. 8 години? Во октомври правиме 8 години. Вие сте едни од први што, односно, специализирани само и само за мажи, кај вас жени нема, да се разбереме, нема. Добро, има бајки берберски. Веќе да, ама у тоа време немаше, јас уствари, знаеш како дојав кај вас? Јас се шишав у Катан Кат кај Димче. А, да. Али они се претежно па за жени, мислам дека. Претежно за жени, да, има Стана модерно брада да пушташ. И ја, ајде, и сега имаше еден дечко Кико, супер е дечкото, топ, али пак барата и со женски коси, со машки, али они брада не средуваа. Брада, да, фризери ретко средуваат брада. Јас сам не знаев како. И викам се, кој ги стилизирана брада имам, што да правам, нема како. И Стефан, плавиот другар ми, да, Стефан. Кај ја, викам, ја средуваш ти брада? Тој е една убаков викинг, таков плав, убав дечко со голема брада и стално средува, викам, кај ја средуваш бе ти брада? Попај бе. Кој ти е тебе бербер? Бејазит, уствари мојот бербер, што се. Ке се јавиш кај Попај, кажеш, јас сакам кај Бејазит да одам, Стефан ме прати. И ја уствари се јавив кај вас, ми даја. Бејазит е друг. Они се брат, што е 12 бербери има. Да, ние сме таму девет души. Да, девет души сме. Они се барбершоп класика, да, да. Црнички. Во едното студио девет. Да, пет души работиме, има помошници, девет души сме комплет. Да. А, пет се станици. Пет стола се станици, да. Пет стола се станици. Стола се, правилно ја го кажам, станици. Работиме на принцип на еден број. Пример, се јавуваат и кај кого сакаш, кај овој, кај, пример, ќе го препорачаш ли кај Бејаз, или кај Арбен, или кај Сефо, или кај Фарук, не секој. Они сите се добри, нема врска. Добри, ама кај тебе? Има кај мене, сега јас сум таму од самиот почеток, сам почнав. Окей, да, да, и после станавме тим, голем тим сега сме више и кај кој се штипме, ќе му порача, иди кај Бејаз да се шишам и остануваат више. Јасно. Така, ќе фатиш кај еден и ти одговара се, ти те така, така, мене Попај ми има шишано лани летото, Бејазит беше на одмор. Еднаш ми има шишано. Да, да, ти си нема разлика, разбираш, ама Да, некое време ќе ми треба да навикнам дека Попај е студиото и човекот. И човекот, ама не треба да ги поистоветувам. Си има студио Попај и повеќе бербери. Пет главни бербери, меѓу кои Попај со И уште шест има и другиот салон, уште шест столици има другиот салон. Уште по Да, уште поголем. Тој беше каде, во Влаја? Во Порта Влаја. Во Порта Влаја. Да, да, кај кулите, кај белите кули, таму е тоа. Тој уште понов. Тој е поголем и понов, многу полуксузен од овој. Јасно. Да, али не е битно дека не сум ја таму, битно е дека е Попај тоа и го средив по мерак. Желба ми беше да имам добар салон, да изгледа така убаво. Не ни почнавме, ја имам милион прашања, истроши си ги прво ти твоите. Ајде, бе, прашувај си, ба ти шо, ќе фатиме. Колку време си со оваа струка? 22 години веќе сум на оваа струка. 22 години. А имаш колку? 13, сега имам 36, 37 сега поновиш малце. 36, 20 колку си? 22 години. Значи, од 15. Од осмо одделение? Да, од осмо, 14 години почнав. Е, одма ми навлагаш у суштината што секогаш ме интересира да дознаеме повеќе, а и да се расшири муабетот. Познато ни е на времето традиционално занаетчии дека си постоело одредена традиција како човек ќе стане традиционален занаетчија по било кој занат. Ќе си одиш од мал, ќе си бидеш чирак, па ќе си фатиш метлата. Буквално, секогаш прво метлата. Ќе си фатиш метла, ќе си учиш, ќе си гледаш, како и Симон што раскажуваше. Да. Не е само да отидеш таму, треба да сакаш да учиш, треба да сакаш да гледаш. Тоа е најбитна работа. Арно ама, за среќа или несреќа, во мојот свет на современово општество, може би единствен занат кај што јас сѐ уште го гледам тоа е берберство. Да. Ја имав као дете еден бербер у маало и сеа ми е многу криво што нема ми текна како се викаше. Требаше ми текна. Ама битно беше old school. Со бел мантил. Па не беше бел, ама беше со мантил. Ама кога викам old school, мислам на оноа, се гледаше традиција, се гледаше занат, не беше туку така. Дуќан со душа. Дуќан со душа, две столици, редовни муштери, се знаеа луѓето кои се. Редовни години, редовни, да, не. Со години. Од најмало дете, како почиња прво да се шиша со прво кастрење, до пензионери, идеш таму и немој да се дознае дека си отишол на друго место. И не ради некоја си, не знам, венити, како се вика, него што ти е мерак да отидеш таму. Да. Муабетот ми беше, пробај да ми ја доловиш таа, зошто е толку важно и од каде потекнува таа традиција, да мора, no matter what, што се вика, да си поминеш по чекорите од, сакаш да бидеш бербер, нема проблем, прво мети. Зошто, од каде, мети како е? Па, види, јас сум од таа фамилија што занаетчи, татко ми е електричар, со коли работи. Аха. И ја уште од пред да почнам бербер, почнав таму да идам. Али работев со ракавици, не ќе да се прлјам, бев многу попедантен и дедо ми вика, на татко ми вика, сине, вика, дај, вика, овој тргни го тука, бе, не е за овој занат, вика, носи на друго место и он е тој што ме однесе да бидам бербер. Дедо ми, Бог да го прости. Да, да, да. И бев прво на маалски бербер, таму почнав кратко, како и здраво, малиов чирак да биде. Да, бе, малиов чирак да биде, вика, ако има желба, ако сака, вика, нека повели, вика, нас ни треба чираци. Што ќе дојдат, пример, генерации, пример, и јас сега работам, ама после мене ќе има други генерации. Секој тоа се мења, си старееш, више не можеш да работиш како си работел. И затоа секој занаетчија си бара чираци за да Така, да го наследат. Да го наследат занаетот. Да, и ја почнав исто, идев у школа, па од школа идев на занает. Е, гледаш, тоа пробувам да го доловам. Ти си 14-15 години. 14, ни 15. Тоа да, не забораваме, чираците не се платени. Не, не. Да. Бакшиш живеат. Остај. Добро, сега се платени, две рано не беа ни платени. Сега ги плаќате? Па, и плаќам им, даваме сега, знаеш, пошто се изгуби више тоа, го нема тоа што беше наше време. Е, тоа И сега мора некоја волја да му даеш, дали со пари, дали со нешто, за да можеш да го привлечеш, да дојде. Мене тоа ме фасцинира што во културата постоело, ти си 14 години, друже, веќе треба да почнеш да правиш нешто, нема што да Бирај чекаш. Занает. 25, бирај занат. Иди ти на школа слободно, ама не може туку така да ми дремеш дома. Така е. Значи и да е одличен ученик, да не мора да значи дека, знаеш, 3 месеци дома ќе седи, нека иде месец дена, месец и пол на занает, нека научи малце култура, понашање, да размени малце мислење со, знаеш, Е, така. Како се занает, у сработува Берберница, лебот. Да, да, у Берберница имам разни луѓе, разни муабети, разни причи. Има и сега таму ќе научиш све малце и ќе станеш, што вика, човек малце, знаеш, ќе Баш така. ќе имаш некоја прича у животот. Баш Плюс у Берберница, кој све не влага? Кој што не влага, Кој да, сите се шишаат? Ама Све гледаш, имаш. Све. Све баш ми имаш, се живо свиѓа тоа, диво. нема врска ни самиот занат. Да, ти ќе стекнеш некоја вештина таму. Ама самиот ритуал, самата дисциплина што ти треба да идеш таму, да почитуваш некоја да почитуваш. структура, Или прво беше хиерархија. друго, пример, по ја кога бев чирак, кај што мајстор кога ќе дојдеш, ќе станеш, ќе опичаш, ќе му направиш кафе, кај што седи мајсторот, ти не смее да седиш. Да. Сега веќе чираци е наврка, ти седиш, он седнал пред тебе таму. Тоа малце изгубено, кај нас беше малце подруго. Постраво, Имаше На кој е одговорноста да го задржи тоа? Оти што те Одговорноста може и на нас е малце. Е, така. Ние што даваме, пошто ајде да ги опуштиме, ај малце полабо, пошто ние сме биле малце така, знаеш, се со некој страв, со некој уплав од мајсторот и сега да не го доживеа тоа и го попушташ, али мислам дека грешка е. Да не го Треба да бидеш изгубиш. построг, за да може да биде утре да утре нешто од Е, па него. тоа ќе ти кажав, Да, може да. е на тебе одговорност да вратиш колку што било порано. Не Да. ги Не, не, не. Не ги опуштај многу, друже. Кафе, чај, кој ќе доам јас средено тука. Не, јас не ги опуштам многу. Ја малце ги држам по Е, така, по што добро. не за нас, за негово добро. За утре, за утре и он ќе биде мајстор и он ќе има чираци да знае како иде редот. Така. Пошто ти може да го пуштиш еден ден, два дена, 10 дена, не е проблем тоа. Али за него ќе биде лошо тоа, опуштањето. Пошто ќе се опушти, ќе се чувствува како другар, да е. Утре за утре Да, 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 да. Да. нема ни да те слуша, ќе му каже земи метла, бе, чај, стани, земи ти што, али ќе земам метла. Да, да. Да. Тоа иде, сакаш не кеш, ако го опуштиш, после Баш тоа така. тоа иде. Али наше време беше друго. И многу е битно да имаш волја. Значи било што да правиш, дали учиш школа, дали си спортист, дали си занаятчија, ако немаш волја и желба своја, сам, значи За волја твое не. време и Да, не се ни ви. плаќало и тој од бакшиш Не се е два и плаќало, дали друго имало. било и бакшиш, друго било, сега се Ама други пази, бе, така бакшиши, кога ќе сега. кажеш твое време, мислиш за пред 200 години, збориме Ма пред 36 20 години помлад од мене. Ама, Кое време, значи, 22 у години исто се. време За деца пред сме биле, 22 сваќаш? години 22 збориме, години не е збориме. малце пред Не е 20 малце. години. Не знам, ја тие времиња не, ни ја не сум ги видел. Кој знае која било. Пример, ќе идеш со чекаш со автобус, сега гледам мојот чирак со такси идем на работа. Ја! Викам, леле, види го, овој поголем газда од мене. Али Кажи малце твојов пат како одеше? Мојот пат беше интересен. Јас сум задоволен и од ова што сум го постигнал и али почнав на 14 години као бербер да работам. Бев чирак и ме беше страв секогаш дали ќе бидам, дали ќе ме биде, Е, нормално. пошто знаеш гледаш како работи мајстор, викаш, еј, ова многу лесно. Аха. Идеш дома, ќе седнеш ме брат или татко или дедо, ќе го фатиш леле, главата се чини дека има 10 квадрата. И од кај да почнам, како ќе завршам. И така почне да добиваш некој страв. Викаш леле, нема да биде и идеш со тоа и се бориш сам со себе. И после имавме некоја идеја со уште еден колега мој, заедно бевме коиницијатори да направиме дом без родители што е 11 октомври. Бевме таму двајца заедно и баравме да ги шиеме децава А, хуманитарно. како тренингче? Хуманитарно без пари. И во возвратот на имавме ние пракса. Со тоа ние учевме, али не бевме тогаш, не зборам во првите денови, зборам после година, година и значи, научиме да држиме машинка, чешал, не бевме така ептен тупи да идеме да ги унаказиме нив. Тоа вас ви текна онака? Да, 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 на мене и уште еден колега исто Деца така. 16 години, ај Да. ќе идеме шишаме Ај у ќе дом. идеме и бевме и домот, тогаш ни за сусрет ни купија машинки, ни купија чешал, накази, све ни купија. Е, браво. И идевме еднашка нејала, на пример, нејала не се работеше. И ќе идеме нејала. Колку има деца? 15. Ќе ги фатиме, ќе ги шишаме, пошто ние им правевме фризура, они не ни кажува како сакат. Да, да, Ти да. пробуваш на се. Тренираш. Да, абе си тренира секоја фризура и благодарение на тоа што јас научив побрзо праксата. Например, да научам за 3 години, 4, научив за година и пол, две. Леле, гениално, чуче, Да, колку бе, стварно, уникатно. Да, и пошто со гледање ништо не правиш, мора да имаш пракса. Да. Мора да Ама имаш па мора па и да да шишеш. гледаш прво. А ваму Да, мора да гледаш, али јас гледав година, година и пол гледав. Така, бе, научив јасно, јасно, јасно. некои работи, не бев ептен на почеток. Во оваа берберницата кај што идеше ти, да не беше да шишаш во дом, која ќе беше постапката, у Постапката кој ќе момент беше ќе почне да ти даде газдата? Па сега, види, тука не ги убирам ни газдите, пошто доаѓа клиент, пример, да речеме од Велес или од Радвишани до Капиште, не знам и сега го бара мајсторот. И сега Добро. ќе рече, Да, „Еј, што ми јас. го пушти овој малиот?“ Дали знае и да знае да шишаш, прво му страв му е. Прв пат те гледа како фаќаш машинка. Прво им почнуваш фамилиарно, пример, татко, братучет, не другари од школа и викаш на другари, леле, брат, што фризура сум научил, дојде да шишам. И он седнува и ти правиш пракса на тоа, да, не само деца така е од дом. Да, отприлика. Да, да, отприлика. Како од ќе мало. добиваш прилика Така, воопшто. Така, така. Е, имам, уште ги шишам тие деца, кај што почнал да шишам на првите мои чекори. И ден денеска уште ги шемлим. За оние децата од дом збориш или за Не, другари? И од дом да и од другари што беа од Што му школа, доаѓале у берберница, И сега другари. Вика, де, памтиш? Да не бев, немаше да станеш бербер. Ама и реално, и така е, ама. Така е. Види, мора да има пракса, мора да имаш некој главата да му ошишаш. Да, да, ама ако не ти дава некој, па никаде нема да научиш. Па тоа ти викам се ти. И после ми стана, знаеш, почна да шишам малце и почна да добивам храброст малце, самодоверба, да, и ќе мијам коса као чирак, уште бев чирак у фаза на мајстори да шишаш. Кој е наредниот? Да, како калфа, калфа, да. Калфа. Калфа. И ќе мијам коса. Калфа се берат? Да, берат сега калфа. Он е калфа, добро. Ја си ги научам. И мијам коса, викам, леле, пример, Димитар, кога ќе ти шишам тебе, вака ти мијам коса 2-3 години, дај да те шишам. Брат, следен пат, готово. А сам си го Абе, сега му пушаш муабет, пробаш, знаеш, ја пробаш шанса, сега. Мора да пушаш негде, мора да се снајдеш. И, брат, следен пат готово, ти ме шишаш, ќе дојде следен пат, пак ќе се некаде, викам, Димитар ми рече, еј, брат, се брзам, имам некоја свадба, тоа знаеш, ќе те избегне, сега страв мо и него. И сега почнува да шишаш. Ќе седне еден, друг, втор, трет, четврти и више те гледаат луѓето. И гледаш дека работиш и више поопуштени се, више седнуваат сами. Така почнуваш Па те препорачува некој. Да, бе, те препорачува и ствара круг на луѓе. Еден, друг, трет, четврт, пет и више стануваш Тргнува возот. Тргнува возот, да, више стануваш подобар и подобар. У кој момент почиња и мајсторот малце финансиски да мотивира поише? Абе, тоа почна од калфа, пример, и има, види, финансиски има се, ако си добар чирак, може да земеш бакшиш. А, така. Пример, ти ако миеш коса, ќе го измасираш, не знам, ова, оно, малце, да, ќе го муштеријата и он, пример, и тој треба да е човек малце сега. Човек е, види, он си само желба, ќе му направиш услуга добра, ќе рече, чека да му ставам на 50 на чиракот. Да има желба пак тоа си е за тебе. Да, ма тоа пак ти ќе утре ќе Мајсторот не ви ги собира тие, тие си се. Тоа се нише, мајсторот си има друга, да. Затоа јас викам, че да. А летово имавте едно дете, ама многу мало беше. И јас стално за берат, нели, стандард. Да. Викам, еве ти тебе 50 дете, зашо лето е, а викам, не дремеш со другарите на клупи, викам, си чиракуваш тука и чистиш, браво, и си ти добро. Така, имаше 12 години. Сега ќе го видиме наредно лето, викам. Да, он доаѓа. Али, и кога доаѓа чире такви мали, мене има 12, 13 години, не им правам смена 8 сати, 12 сати. Правим сам смена 4, 6 сати, пошто да има време и на улица да биде малце, не е само занает. Така, да научи малце на улица, да игра топка, да води точак, да не биде само тоа. Им правиме распоред. Абе, и тоа школа треба да го знае. Тоа е школа, и улица да е школа. Утре како он ќе му понуди на некој така да го шиша, ако не знае. Така, така, така. Значи, не ги форсираме многу, ќе доеш и строго, тука ќе седи цел ден. Не, или ќе дојде од сабајле дока е 12 1, пример, од 8:30 ќе дојде до 12 1, ќе го пуши, има цел ден пред него да игра, да прави нешто. Да. Те прашам нешто сега, леле, ќе се убијам, зашто не ми текнува берберот од мало, значи, не знаеш колку ми е криво, а многу, многу таков возрасен човек беше, до толку беше традиционален, не бе, кај стар базен, кај војниот базен. Не. Таму имав, кај пензионерскиот дом тука на ќошот имаше едно. Нема везе, битно, сакам да навлезам во самата вештина, во самата техника на шишање. И зошто да навлеземе во ова? Затоа што во тоа време, значи не 20, 30 години. Така. Пред 30 веќе се враќам. Постоеа машинки. Он имаше машинки, ама он машинка не фаќаше. Овој бербер. Сакаш со нула да му до ќелјавица, ако сакаш да се шишаш до не знам какви облици, он машинка од сат време шишање, една минута ќе фати машинка. Само фазонче да не, негде тука нешто да потфати, он си ја имаше ножичката и тоа беше машина прстиве. Дали сече коса или не, ова нон-стоп работи. Да, нон-стоп работи, тоа навика. И сега дали таа техника се, дали ти кога си учел си морал и ве учеле и ве инсистирале на тоа, како се вика тоа, рачни рад ли? Кажи ми ги малце жаргонот кој е. Ви, сега тоа беше повише со макази прво беше. Така? Али прво има многу подугачки фризури. Сме со нула, со машинка, со макази не може да направиш. Да има до одредено број што може да направиш. Нула не, нула не. Моментално сега таа мода што се со нула стана. Прво беа подугачки коси, подугачко достава и Тачно, затоа се правее со макази. Нула не, ама ножичка беше нон-стоп. Види, мајсторијата е у ножичката. Така? И машинката има мајсторија, не зборам дека не. Машинката ја олеснува работа. Машинка, макар да треба да тропаш, да шкрапаш, пример, 10 пати, со машинка два пати проаѓаш, више на пола глава си дошол. Е, сега, у твое време, која од техниките, како ти инсистирале ли, слушај, со ножички? Е, да, не инсистирале, повише употреби ги ножици, бе. Значи, Нема многу со машинка, да, го да, имаш да. и ти оноа. Да, да, го имаме, го имаме тоа, али сега више се сменја времето, сега више употребуваме ножици, не викам не, али со машинка повише. За горе само. Да, за горе, да, и на страна нешто да изгуби линија во она. Иначе прво сега се доаѓаат на шишање секоја недела, секои 10 дена. Прво на шишање доаѓаше на месец дена, На месец на 20 дена. Аха. И со за тоа 20 дена више расте коса многу. А сега 10 дена, една недела, има луѓе што доаѓаат на 3-4 дена што доаѓаат, се одржаваат. И сега таму нема што да шкапаш со мака. Машинката мора Само да игра. машинката работи таму. За тоа. Сваќам, А сваќам. порано беше друго. На бербер се знаеше, еднашка месечно си закажуваш од први на први. Стварно е. Се од први на први четири пати доаѓа, три пати доаѓа на бербер. Што е онаа И за техниката со бричење балон? Си го правел ли тоа, те тера Да, ли? сум го правел. Абе, Тоа техниката стварно, е а? дека, да, кога ќе почнеш да бричиш да не го исечеш, балонот е Балонот е балон. Балон, балон, да, и пука одма. И сега кога избричиш балонот, значи веќе си стигнал до негде да избричеш некој од клиентите, некој од муштериите да избричеш од дуќанот и ти вика земи вежба да ја вежбаш руката. И сега ти дома зимаш, пењеш балони, бричиш, пука прва, пука трета. И имаш правено, стварно. Да, Тоа да, си да, се- да, да, тоа е добра вежба, пошто Тоа е култна техника, викам. најлесно нема. пука балонот. Ако не го исечеш балонот, значи човек Кожа ќе па избричиш, да, да. Кој ти беше филингот кога успеа за прв пат онака, види цел балон? Тоа беше, не знам, не Го не се бричиш со опишува, го онаков, бричиш со оние онаков, да, да. старинските Не, не, не старински. Или оној бикче, Да, класик. со бикче што беше. Мислам, не старински, али со жилет што става. Е, со жилет, да, тие со те тоа баш. иначе со бикче, не. Со бикче не може да го пукнеш, ја ќе Не, го не може да избричам. го пукнеш, секој може да го бричи, да. Али со бикче зимаш и после гледаш дека не пука балонот, почнеш тато, дај да те бричам днеска, бе, бегај ќе ми исечеш. Дај бе, кај ако не ти? И почнеш вујковци, Цак, цак, татко, да, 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 ги избричиш и викаш мајсторе, абе, вчера избричив татко ми. Го исече? Не. Мислам, ќе го исечеш, ама нема да му кажеш на мајсторот. Не бе, топ сум го исечел. И он ќе почне да даја така, миштери да шише да бричиш. И станува Стварно више заебано, значи. И кога почнеш више да работиш, добиваш друга сила, друга енергија. Да. Више Абе, имаш сигурен си у хватот, више знаеш која ти е мерката, колку Да, да да, стиснеш, да, колку друго да е, да, повлечеш. друго е. Па и више клиент ќе те пофали, ќе те препорача. Тоа е најбитно, види, сега ако е задоволен клиент, Да. најдобра Ако реклама еден, ти е клиент. Да, три нови добиеш. Да, три нови добиеш. Затоа Колку години вака тераш, значи, после, како рековме, чирак? Да, мењаш ли Калфа? студио? Калфа, да, како бе? Калфа и како оди сега стануваш. кариера, како ти оди, Чирак, како ти калфа и продолжува мајстор. Во кариерата? истото студио си цело време? Јас почнав да исто студио. 15 години работев. 15. 15 години во исто Стори студио. па да, ако пред 7. Тоа Да, постои да. уште? Да, постои уште. Таму почнав и таму ја завршив кариерата. Второ ми беше своето више. Што Така, го отворив така. попа И 2015, таму си да. ти калфа, колку години има? Две, три, четири? 2-13 си 2-13 мајстор години, таму? Да, да, 2-13 години работев таму. Машалла, човек, браво. И видов дека дојде време, имав Стагнираш. желба, стагнираш. Е, тоа, тоа. И гледаш пред тебе нешто, некоја енергија што можеш да правиш и повеќе. А тука се тапка? Да, се стапка. Не стапка, задоволен бев и од таму, сега, знаеш. И таму гребата се збори. Секоја фирма има проблеми, сега, знаеш. Да, бе, таман работа, има расправи, има такви работи, али јас се осеќав дека можам повеќе. И почнав сам со уште еден колега. Чирак беше, он не беше уште бербер, калфа беше чирак, така у таа фаза. И почнав со него да работам, двајца почнавме првин. Ова И ви е прво студио у Бевер? Да, прво у Бевер. И гледам дека више За тој почеток Да, за збориш. почеток зборам, гледам дека више луѓе барат повеќе, немаш, ги враќаш и вработив еден, уште еден, уште еден и више станавме девет души од тимот, од првиот салон. И после тоа Чекај, а не, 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 не. Да, у рок од година дена, година и пол. Пораснавте. Да, пораснавме бајги. Ја пак ќе те вратам малце во периодот кога си видел дека сакаш да напуштиш Така. во старава Така, берберница. Ти спомна, ама малце повеќе навлези ми, што точно увиде дека можеш повеќе, као тука нема, не можам да сватам, доаѓа клиенти, ама нема место, ти виде Не, потреба. Види, имаш и клиенти, пример, те бараат тебе, гледа дека повеќе те бараат тебе. А, А, ти си пребукиран. Ти пребукиран си. Ти како И викаш, чекај, ја може да правам свој тим, да отворам свој салон и да направам, пример, јас многу идеи земав од Турција. Пример, ние сме првата берберница во Македонија, може да кажам, што почнавме, пример, да земаме образите, влакна на образите со восок, топол восок, пример, депилација тоа. Да, да, да. И тоа го немаше никој. Ја идев често у Турска и ги гледав тамо како што работат и почнав да депилирам уши, не знам, веги со конец, цртање, на пример, со брич, ги зимаш со конец вегите. Тие шемите беа. Тие шемите, да, техника, да, или горење уши со тоа огинот. Тие работи почнав да ги донесем и, знаеш, им дојде на луѓето малце, еј, чекај, ова нешто ново, нешто друго. Ова го правеше додека беше во старата берберница? Не, во новата. Во новата. Овие биле идеите што сакал да ги имплементира. Идеите, да, идеите и почнав со тие идеи да работам во новиот салон кај што беше Попај сега што е. Во Турција патуваше баш заради тоа да Не, или не, таму имаме роднини, фамилија таму и знаеш што бе, имав многу желба, многу мерак. И успат. Пошто занаетот го работам со многу голема желба, пример таму сум по 12, 13 сати цел живот сум така и не ми е досадно. Да може 24 сата, да немам деца и жена дома, да може 24 сата таму ќе седам. Не ми е досадно. Каква и пасија е. И кога иде пример на одмор у Турска или кај роднините, ќе идам берберница, што ќе прават овие? Значи идеш за да видиш некој што има некоја идеја, да, како се понашат, како ги пречекуваат гостиве, пример, идеш таму кафе, сок те прашува, иста работа и ние направивме. Пример, ќе дојде клиент, здраво, како сте, добри сте, едно кафе ќе се напиете. И така почнав. Од малите нешта. Е, сега, од секогаш многу ме интересирало како се опремува берберница, затоа што многу специфична опрема има, многу се специфични фотелите, столиците, да, бе, столиците, вака, како уопште опремуваш и набавуваш опрема? Ја целата опрема земав во Турска. Аха. Си има Да, па напуштив, специјални, кај што има специјални, да, продавници се продаваат само за опрема за опрема за берберници, да. Си постои тоа? Да, да, си постои таму. Турска има многу, има големи фабрики таму. Фабрики за берберска опрема. Да, мора некој да ги направи. Вау, каква индустрија е. И таму си купивме ствари, ги донесевме и почнавме да работиме први еден така бел дуќан, ко аптека беше, пошто ја напуштив и имав датум кај што го отварам салонот, не стигнавме со мајстори, па уште ме барат, леле, кај си, побрзо. И го ставивме на пола, почнавме да работиме. Така, на недовршено. Да, значи вие си најдовте простор да си рентате? Да, да, да. И треба се опреми, знаеш, да си купиш столице, машинки, да кречиш, да правиш, фотели да ставиш, огледала да наместиш, светло да ставиш, пошто битно е светло да имаш. И да ги опремиш те работи, више тече времето. Мајстор дошол, не дошол. Имале огледало, фотеља, светло? Ништо, ништо, све. Ништо? Све од нула беше. Не, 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 мислам кога сте почнале со работа порано. Да, почнавме, да, кога почнавме, основите сте ги имале. Основите ги имав, ама не беше салонот среден. Не бил наџиџан сега. Не беше наџиџан, беше бело така, кога да влегаш некоја аптека. Е, добро да се. Али добар ни беше стартот и затоа пораснавме така. Брзо. Кажи ми, тоа сериозна инвестиција е да се опреми Да. солидно, тие Сериозна инвестиција. Тоа фотелите Да, да. не се заебанција. Скапи се, не се ни ефтини. Имаше Не се тука малце влагање у долгови, Имав, малце имав, тршне имав. да ќе Да, биде, да, нема имав, да биде. Имав, имав. All in. Како беа имав голема почетоците? поддршка од фамилијата, дека права, знаеш, сега, они им помогна, пошто ја гледаат таа светлина кај мене дека Жар. И јас жар, знаеш, идев на работа, ме, ако рече мајстор дојди у 8, ја у 7 бев на работа, дури и пред време. Знаеш, и фамилијата гледа таа светлина, викаат, дај да му помогнеме овој. Браво. И ми помогна многу. Ми позајмија пари. Почнав со позајмица, знаеш. Јасно. Пошто беше голема инвестицијата, голема. Не е многу голема, а пак не е ни мала. Не е бе мала. Да. И така почнав и за брзо време и го вратив долгот. И сите еве, ви рековме, да. Не само што го врати, ти кушикаш за година и нешто више. Да, имав пет да, столици. Пет столици. Пет столици имав. А тргна со две само? Е, имав четири столици имав, не со две. Со четири тргнав, имав ја план, имав идеја пред мене нацртано пред пример 10 години уна што ќе правам. Ми беа линиите 10 цртани. годишен план си Да, имал пред. имав 10 години план, пример, ова ќе направам, ова ќе направам, ова ќе направам, да. За колку Али тоа што го очекував за 2, 3, 4 години, пет, пример, бина за една година. Е, тоа. Пример, четири столици имав, и едно беше детско така наџиџено со воланче со ова, и више луѓето бараат повише, повише, тој стол го трнавме на страна, ставивме уште стол берберски. И вработен уште еден вработен. У тоа на место детско стол да се има голема столица. Да. Како се наоѓа, значи, ај вие сте биле двајца мајстори, ама многу брзо ти требаат четири, пет. Кај ги наоѓаш? Па, пушташ муабет по колеги, сега више има социјални мрежи, Facebook, Instagram. Ама каков е процесот на, са, не е регрутирање тоа, ама Да, стварно, ти треба да осигураш и одреден стандард, оти Па види, го знаат Попај берберот, да, дека го знаат, ќе али добиеш ти кога одреден примаш квалитет. Работен, го гледаш самиот старт, пише, пример, работиш 17, 18 години работиш тогаш, ти го на тоа време. Така. И кога гледаш со самиот почеток кога почна да работи со машинка и со макази, кој го вреди. Ама да, ама има тука еден психолошки момент, како е со клиентите, како е, се ти може он е мајстор со машинката, ама сега ќе дојде клиент па ќути, се мршти може. Не, зборам за ние, кај тебе, да, генерално да. зборам. Види, генерално Сценарио. тоа е најлошо. Пример, може да бидеш многу добар бербер, Е, ама да така. немаш понашање. Е, така, и џабе. Пример, кај нас кога доаѓаат И клиенти, никој не закажува кај тој, на пример. Не закажува, пошто Ти празно така, му е столчето празно цело му е време. столчето, ама кај нас немаме таков ние. Знам дека нема, Да. него хипотетички кажа. Да, да, пошто Што кај се нас случува кога во тој доаѓаат момент? клиенти, викаат, ле, ле, брат, доаѓам тука, уживам. Пошто ние меѓу себе се шалиме, ќе се завркнеме, знаеш, меѓу себе си пуштаме фори еден на друг, Да, не се да. љутиме, знаеш. Да. Пошто ние у салонот не сме само колеги, ние сме и фамилија. Пошто јас Одите често на Вистински или Не, не вистински, туку фамилија сме Так, веќе, јасно. пошто 10 сати, 11 сати Да, со нив. да, да. Пример, Поише ние со нив него со децата дома. Да, што Така, така. Пример, ние после работа идеме играме Сони со нив, с колегите заедно. Така. Пример, има фирми што после работа ќе се гледаат. Ние стануваме сабајле рано, собираме на чорба, ќе идеме на кафе, ќе идеме. Обавезно и тоа го препорачувам, го практикувам секоја година. Цел тим идеме на летен одмор, три дена заедно, Мавро, на зимски Струга. одмор идеме. Браво, Да. бе, браво. Летоска идеме у Струга, а зимоска идеме Маврово негде, Шапково тоа и се дружиме, ќе земеме Сони, Со јади, фамилии, пи. со се Не, не, свели? само без Тимски. фамилии. Тим билдинг. Само тим билдинг, да, да, Тим да. билдинг. И ни иде добро и Еден од многу чираците сме ќе се позитивни. земе. Не, па ги зимаме, последно време ги зимаме чирациве. Пошто се и они се дел од Како бе, не се тимот, да, да, и са почеток не ги зимавме, Ама сега таа работа ги што земеме. никој не ја гледа, ја прави се коса паднало, измети, ово, Да, знаеш, би, колку тоа си голема ти работа, ти сега бизнес што работи не се цел гледа. ден, треба да се грижиш со клиентот. Така. Да му правиш муабет, да го ишаш убаво и се уште метла да ја мислиш. Не е лесно. И затоа и чиракот има влијание. Ќе мие коса, пример, иди раситни пари, или Земи за купи еден јадење, сток, да. купи едно вода, знаеш, вршат многу работи чирациве. Браво. Има ли одредени фризури или се техники или се што се нивоа на тешкотија за, знаеш, што е потешко да се фризерише и Степен. што е лесно да Абе, се фризерише? Сега, виж, кога ќе научи више ништо не е тешко. Ако го знае занаетот, нема, пошто таа машинка ти е само маказите. Само треба да ги знаеш прелазите, пример, степени да ги направиш. Ако го знаеш тоа, Тоа е заради тоа што ние машките обично немаме нешто многу комплицирани фризури. А, сега има и више има. комплицирани фризури, Сега да, више има и се комплицирани. комплицирани, да. Али пример тоа Што е комплицирана Пример, ако е фризура? комплицирана фризура, ќе ти земе 30 минути. Ако не е комплицирана, ќе земе 15-20 минути ќе ишеш. Тоа е комплицирана, значи за мајсторот не е проблем. Дали е комплицирана или лесна, временски е подолго или пократко, иначе Ама не, зашто прашувам и тебе може ти е банално прашањево, ама ја цел живот се шишам нула кец. Да. Ја немам фризура, ја не знам што е фризура. И затоа волку глупо прашање поставувам, што е комплицирана фризура, оти ја немам ни осет, не можам да ја замислам. Па не знам, јас долго време сум овој занат и сега не знам ништо што е комплицирано, пошто одамна сум го поминал тоа. Не, што, Не ај ти сеќавам. може Некој да речеме има горе Што е нешто? лоша коса што не трпи, не останува ваку боцки, му се има рогови тука. Да, ама и тоа се прави. Бара степен, Да, па ама и тоа се рогот да прави, му се прави, излезе. ако има рогови позади вртлоци што викат. Е, вртлоци, на Да, вртлоци. тоа ќе се скрати малце повеќе, напред малце подолго и ќе се Па легне треба и тоа. начин на залежување, Знаеш, фенирањето, техниката е таа, Бе, има пред, коса. ќе оседнеш клиентот пред тебе, више ја гледаш главата и пример, кога на архитект што прави план, ти Јасно. правиш слика пред тебе. Да го ишам вака како би му стоело. Ја. Пред да почнеш, да, мора да имаш такво нешто, па иначе ако почнеш што ти чекај почнам, што ќе правиш, што ќе излезе на крај. Треба да го гледаш пред тебе крајниот резултат. Машки ко машки, најбитната Ако ти го каже клиентот резултатот, Види, нека сега не има ти ни клиент што кажува. ќе дојде ќе бара, реј, сакам вака. Пример, него нема ни главата така, нема Косата ни не му коса трпи. таква. Има пример коса што е А он ќе побара, кадрава. ти ќе му кажеш, Па ќе му друже, кажеш, види, другар, ова ќе ти го направам, не е проблем за мене, Не, али нема да нема да ти биде. стои. Ма нема кој на Бред Пит да ти личи. Да, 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 Само да, ќе да. рече, после да вика, „Е, зашто брат не ми стои?“ Не е до мене. Не е ни до него, косава не е иста. Јас коса е, има разна коса. Машки, па ти не се комплицира. Да. Али кога, ако знаеш да му објасниш што е, како е, ако знаеш да му објасниш како што е, и он вика, еј, браво, право си, дај, направи по твое. Е, тука е момент да што го зборевме. Да, ќе направи нешто слично на тоа што го бара он, ама не е истава. Пример, има коса што го направиш истото. Пример, човекот што нашол сликава, иста како него, и коса, убава, да, да, да. А и така прават некогаш, као на ти слика, сакам. Да, да, има доста сега повеќе, порано немало, сега има многу. А некад ми е глупо дури, знаеш, ја идам и секад или нула или кец, ако е зима е кец, ако е лето е нула. Така се шишам ја. Ама некад си викам, зашто не се шишам, дре? Многу, многу им олеснувам. Ти имаш коса, стварно. Ја имам Да, ти можеш да оставиш не ти ни паѓа. Да, имам коса, и генетски и ќе имам. Да, да, ќе имаш. И знаеш, некогаш си викам, ама не знам ни што да му кажам, не сакам да му олеснам. Оти ми се свиѓа и мене таа атмосфера, ми се свиѓа и луѓето, не? Ама што ја ќе дојдам, ќе кажам за 3,5 минути и ќе си отидам дома. А, ми се седи поише, сваќаш, ми се кулира. Отпушти ја малце. Ама и сега си викам, како да му отежнам работа, нешто. Ај, у последно време нешто со брадава, ќе му га, не бе, викам, ама не знам што и само ќе му, не бе, викам, ти направи ја. По твое. Да. И тоа ќе те прашував. Ти, на пример, вака природно ти расте длаката рамно? Како да не? Јас сум од оние кој прошлиот пут. Како, раштркано? Е, бе, на кој не му расте? Не, влакната. Не, раштркано. Влакната, мене ми се виткани. Не ми се, добро, не ми се ни сега. Е, те, ту, Али си го правиш фазон тука, нешто ќе скратиш малце кај што трчи, ќе направиш. Овде е пократко, скалесто. Да, да, има, и дава форма на Има форма. Што правиш за да му е ваква? Ја ако ја оставам, ќе почне вака. Има и мене почнува. На сите страни, џунгла. Така. Бркот ти влага нос, некоја влага. Ти има си, ќе си почнеш, пример, ќе карикирам, кај него, ќе почнеш од 0, 0,5, кец, ќе си дадеш еден степен и она ќе се добие форма И после мора да продолжи да иде оти ако ја запушти, пак ќе му излезе од контрола. Значи, тоа е. Да, да, мора да не посети нешто на 10 дена. Да, да. Иначе ќе му е проблем. Нека ме да тера. Па он те мало. Чекај, значи ја гледаш мојава. Дали мојава може да биде ваква? Може. Може. Можеш да ја направиш ваква. Ама треба да ја издржиш. Да, треба да издржиш. Треба да ја издржам и треба кога ќе подрасне па да дојдам. Па да, за да ја одржиш. На две недели знаеш кога да дојдеш. Пример за мојата, еве ќе ти кажам се, извини. Не е проблем. Ја дојдов со глупа брада, овакво никад не ми средувале брада. И идам кај Бејазит, викам, бе, сакам, знаеш, викам, ама ние, ама не викам, немој ти е многу до тука сега така. Ужива, вика, не имаш толкава брада, вика, сега јас мора прво, вика, да оправам ова што е заебаново и мораш да имаш трпение, нема од прва да биде, да знаеш. Нема гајле, викам, да и дадам форма, вика. Ајде, даде и форма. И даде некоја форма, супер, ми ја скрати па многу. Ама така требало. Добро, се гледаме, 10 дена се гледаме. Ја доаѓам, обраснат пак. Е, друже, сега може малце поише. И ја од третото више идење, дојде ова. Си фати фазон добар. 100 години више не сум сменил таа. Ама како не се витка сега од поново влакното? Се витка, Нешто бе. плюс? Ја денеска ми е средено. Па, Е, се берат ми ја витка. малце со фен, ти ја Абе, си има тоа, пример, има шампон Ти рачунај, за мене ми е од омекнување. бербер сега. Е, момент. така, нешто Да, му има и даваш шампони, и да, има и шампони, има и домашна восок, има, работа. Да, да. Има, Има и има, шампони, има восок за брада, малце да ја дае ко сијај, ко волумен, ко да исправи влакнава. Има и такви препарати. Значи, чекај, Али за да ако разберам. не е средна брада. Ствари што му ги задаваш за дома да си ги Да, прави. да, да, да. И ти правиш Не, ја не правам ништо. Он ти не не прави, правиш ама по има дома луѓе многу што прават. улје, нешто Не, во сок не, чуда. Лабаво. Без Значи, ништо. можам и ја да Периодски. имам вака брада. Можеш. Само по-бела ќе биде мојата, ама не ми Абе, пречи. ќе ја тоа што е фарбаме. боја, Имаме бе. бои. Не, не, не. Не, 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 бе, не ми пречи што е А, бела. не ти Ако пречи. само да ја Не е има проблем. формата. Појако е бела брада сега, бе, сед. Пошармантно викат. Да. А не сум знаел. Еве, Ама што пушти. ти викаш? Пушти ја проба, Ја едва чекам да обело. Само треба да издржиш 10 дена. Прво да, Не, прво да не нема е ламаза проблем. кризна е. А, Не, да. не ми стои, ќе ја избричам. Каков си имам додено. Најмал проблем тоа. Е, тогаш нема проблем. Ништо Пушти ја, не ќе ја е. средиме. Леле, јако па ти е. само пушти ја и после тоа формата, бра. Да, Ама бе, мора да ја формата. пуштиш сега. Не може така. И после ќе се одржиш на 10, 12 дена, 15 дена ќе се одржиш и Готово. ќе се навикнеш. Јас И влакното брада ќе се не навикне. сум пипнал со брич, машинка, не знам ни колку доаѓам, 5, 4, 5, 6, колку. 6 години има, мислам дека. Да, Шест. 6 години више. 2017, јас мислам, така нешто Да, беше. 2017. 2017, јас брада немам Шест чепнато години. сам. Добро, доаѓаш редовно. На секои 10 дена, две недели максимум. Максимум две недели. Две недели, не, ама е да речеме 10, 12 дена си кај нас. 10 до 2 сум. Да, да. 10 до 14 И затоа дена, немаш потреба дома да ја фатиш. Не, нема, ја и да има, нема да ја допрам. Така? Ја се дешавало три недели да не дојдам, не ја допирам. Овде обраснат вака на секаде, жена ми вика, дај иди више, сака бе, немаше термин, викам, празник беше ова, што да правам? Ја у петок сум сакал да ми било две недели, у четврток ми текнало, сум заборал 100 пати неделата. Така. Нема, брат, од понеделник, вторник споен викенд, среда ми е закажано, четврток тек. У четврток пиши ме, у толку и толку, да, и а петок е, се рачунај ти шест дена треба плюс да чекам. Јеби га, бе, тоа. Ама не ја чепкам. Мене, ја иначе, ма може 10 години сам си се шишав. Само затоа што знам дека е нула или кец, девојка ми, сега што ми е сопруга, пред многу години, за роден ден, машинка. А, бро. Поклон. И ја дома сам, нула, Си најде нула. работа. Од позади како бе тука? Искуство бе, што ти? На осет вака фаќаш, па ќе искочиш забораено нешто, ќе ти кажат, абе си заборел таму, ај отиди. И многу години, но 10 сигурно. Бај. Нула, горе, доле. Каков брич, ништо. Си имам избричано еднаш у четврта средно и толку. Од тогаш, машинки, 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 И брада и коса, се иста машинка. Брада, секогаш исто, исто. Или нула, што она без додаток, да, или кец додаток. Кец додаток, да, да, тоа пластиката што е. Се до Истгејт отварање, обраснат нешто исто и жена ми кај биди среди се, и она нешто шопинг, го шета трговскиов, и ја ја гледам берберницата што е доле у Истгејт. Ти сигурно знаеш која е таа. Да, да. Ја не знам која, која, како се вика таа. Реда. Е, ама прв пат после од детство да видам бербер, бербер, после толку многу години гледам и пак оноа берберски стил, шмек, да. Имаш мајстори, имаш чираци. Ја само се маткам вака нешто, дзиркам, оп, доаѓа дете, ме води, знаеш, она целиот третман. Така. И јас се потсетив, види бе, ова занат беше бе те. И не знаеш како убаво ми тоа е. Ама и тоа занат јак е у моментов. Да, јак, да, моментов. Порано малски не бербери 100 денара шишање, сега више. Да, да. Ама и добијаш услуга, батка, не. Ама ми се врати таа меморија и дури некое ценење што уште постои тоа што се трудат да ја одржат традицијата. И кога го отворија Истгејт? Две години? Две години, толку. Нема повеќе. Е, од тогаш си идам Две години на време. и бара и се немам шишано сам пак. Не. Значи, после 10 години, две години, ама, ти викам, ми се иде, ама да им го направам посложно. Ја па идам и па викам нула или кец. И пуштај коса сега. Не ми се пушта некад. Сите ми викаат пуштај, пуштај, ама мерак ми е и чираците како се однесуваат и мајсторот, па ќе ти измасира нешто. Да, да, да. И секогаш ми нудат нешто екстра. Не, викам што толку е, викам ми шиша бум бум. То, ама сега со брадата ќе те послушам, значи што може. Малку коса ќе пуштиме горе, значи ќе ги тинтрам, ќе ги малтретирам, ќе им кажам. Кај е онаа шемата со масирањето? Кај излезе на тоа? Тоа пак е некоја стара турска или па стара, стара турска, не, тоа го имаше кај што работев прво. Во салонот Рева кај што работев и таа го имаше тогаш таму. Пример ќе се А таму се исто од турска се или не? Па да, да, и оне исто така исто потекло. Е, па добро, значи да, таму си да, влече. Да, таму и пример ќе го ишеш, ќе го измиеш и ти као чирак за да добиеш некој бакшиш, викаш, да, те масира малце. И ќе почнеш да го измасираш некој нешто масажа, да. Да, и малце релаксација доаѓа за клиентот плюс услуга. Абе, па ти таму не бараш чморови да ти. Да. Али колку толку пак те опушта во таа масажа. После ми коса доаѓа релакс. Знаеш, ако ми е криво, често немам време, ама за викам, тренира, викам, бега, да ти. Што ти е нешто убав гратис? За истите пари фриз и екстра 5 минути масажа. Иди плати масажа од 1200 денари. Или жени беше ги федираат. Да. Ама знаеш што немам приметено? Мајсторот заедно со чиракот да го учи. Како, знаеш, како лекција нека, како тренинг, како... Па сигурно тоа е. Немам видено кога позади затворени врати. Мене он гледа цел ден. Добро, пример, ама гледање е гледање. Од гледање он, пример, тоа го прави првин и дали он ќе донесе другар, дали ти имаш некој пријател што ќе можеш да даде шамали, ти ќе фатиш, ќе му кажеш, ова вака се прави, тоа вака се прави. И му кажеш некои работи што треба да ги направи, подетални што се, побитни што се. Значи има кога мајсторот го Мора. Буквално рака под рака да му каже вака, Да, да му онака. каже. И после си пробува и сам и дома. Пример, или па ќе дое у салон, ќе донесе, пример, ние сабота работиме до 6, пол до 6 си носат другари. После 6. А, има тоа. Да, е. Тоа им го дозволуваме, пошто Е, ти ако до 6 дека работиш, учиш. у 6 затвораш, бегаш дома, и они останува, пример, ќе учат салонот што останале влакна, да, и мајсторе, може да донесам 20 другари, имам денеска, донеси колку сакаш. И он, пример, дур си таму ти, му објаснуваш ова вака, тоа вака, и ти си бегаш и бркаш работа. Он со тоа што му кажуваш секој ден или секоја недела или секој пат кога носи некој, и по тоа си тера. И он више сам со себе се напредува. Пошто сега и модерно време, имаш на YouTube, имаш на Instagram да гледаш фризури, колку сакаш. Да, реално. Не е како порано. За све си. Порано ние не сме имале телефон или YouTube да гледаме. Али сега више имат фризури милијарда да гледат. Значи на ти кога интернет. скролаш YouTube, такви видеа те искачаат. Па ги гледам. Ги Што гледам. мене ми Пошто искача, ја берберници си следам ста. Да, пошто човек секој се учи. Е, Тој што тоа вика ќе те дека све прашав. знам, тој не Ништо знае не знае. Е, тоа ќе те прашав. Сега, после толку години, колку ли че рековме, 20 и јаче години, 2 години. Што уште ти напредуваш? Кој аспект точно или Напредуваш. Што учиш, еве, денес, учиш што друг учиш? стил. Друг стил? Друг стил на работа. Пример, јас сега бев, пред 6 месеци бев во Анталија, имаше сајам за фризери, сега бев пак Што се завчера дојдов случува од на Турска. сајам за фризери? Промоција на машинки, фотељи или се шиша? Не, има и тоа, али има и шишење има. Има и шишење. И ти учествуваш директно, шишаш некого или чисто Да, има и презентира некој познат сега? Не, има и што сум учествувал. Пример, учествуваш. Знам, ама тоа се натпревар или сајм? Натпревар има, сајам има, све има. Пример, сега ако бев, немаше натпревар, само сајам беше онака. А, Си мењаш мислење со другите колеги, он од тебе ќе научи нешто, ти од него ќе научиш, пошто е битно многу да размениш мислењата. Пошто секој размислува друго. Дај ми Не. пример, те молам, не знам дали е валидно За прашање, вештини ама разменувате или како го водите бизнисот? За вештини, за водење бизнес, све си мењаш мислење. Све комплет. Да, да, да. Пример, гледаш Ја го правам степенот вака. Да он го прави така, да, да, да. Или па маказите не ги држам вака, ги држам вака у шпицасти. Има некои работи вака у шпицасти. Тоа е пак шишење, само друг стил. Значи, исто е. Да, да. Значи ти си наоѓаш онака предизвици за Предизвици себе, за себе, да, да, да. Као различни техники Различни да си техники на шишење, работиш. значи шишењето си е шишење, више 22 години го работиш истото, што ќе те смени? Машинката ти е тоа, маказите се тие, чешалот е тоа. Све е исто. А натпревари кој оценува, како се оценува? Има, пример, постари мајстори што И што оценува, на пример? Оценува на степен, на фенирање, на суво шишање. Чекај, не, не, ај објасни малце. Техники. Објасни натпревар за шишање. Види, натпревар за шишање, има разни натпревари. Ајде, Последно кај што некој бев, што си пример, учествувал. Он гледа степенот кога ќе го направиш. Дали има добар прелаз, да не се гледа линијата. Да не се секира малку. Да, да не се секира, ако има добар прелаз, пример како ќе го фенираш. И фенирањето е многу битно. Ама што е, на пример, што е целта што треба да се постигне као, еве, пет бербери, сите треба да ја направите оваа фризура. Да. Или како? Така е? Па да, да, секој си има, пример, иста ранглиста е, иста фризура, сите ја правиме. Е, Кој поубаво тоа. ќе ја направи? Е, така. Кој поубав степен значи ќе тоа даде. е. Да, да. Кој поубав Ќе степен ќе дојдат иде. луѓе со косишта? Да, со косишта и секој ќе го шиша својот клиент што го има пред него и кој ќе му даде поубав прелаз, поубава линија. И на сите, еве ви кој ќе слика. има боли педантерија, и тоа се гледа, пример. Колку ќе си педантен, колку си го направил чиста работава, кога ќе исфенираш, колку не штршат влакната, колку се А штопат на време? Па има, ама не. Аха. Пример, ќе ти даде 40 минути. Аха, ти горе, 40 горе. минути, да, тоа е више 40 дури, ти е премногу. Дури премногу е, да, ама таму има пак друг страв. Кога идеш таму, иако си мајстор долго време, пример, гледаш пред тебе, уште поголеми мајстори, уште подолго време што завршиле кариерата они, и те фаќа нека трема нешто, така се чувствуваш, еј, чекај, ме гледа, што ќе Да, каже, јасно. као. Али после некое време се навикнуваш све и све ти е едно. Зошто идеш на натпревар? Што те тера да идеш на натпревар на овакво? Баш да си ги измериш вештините со Да си други? ги измериш, не да си измериш, да си мењаш само мислење и да се запознаеш нови луѓе. Океј, Да. јасно. Пример, искочила нека нова машинка, ќе ја видиш машинка, не знам, ќе видиш макази некои нови. Тоа, иначе не е нешто Што може Такмичиме, маказата толку да е различна? Има, има. Не, сега, макази, баш тоа ќе прашав сега. Има разни макази. Преска зборевме за опремата, ама самите машинки, и тие исто од Турција е местото? Не. Види, машинките се амерички, јапонски. По што се мери квалитет на една машинка? Види, квалитет више не знам за другите машинки, ние сме почнале да работиме, на пример, со Panasonic и со Wahl, тоа е јапонски, амерички. Аха. И сме ги навикнале тие и со нив тераме, сега да мериме квалитет, не знам. Има различни стилови на машинки? Не, али стилови нема. Тие се машинките. Фенот е скуп, битен. И не, машинките скапи многу се. Не, ама тие повише траат, мислам. Да, фенот трае, али фенот нема ништо улога. Машинка треба да биде добра, пример, да не биде некоја пазарска, некоја таму што направила у Кина. Мора да биде некоја позната, пример. Марка, дали Babyliss, дали Wahl, дали Panasonic. Тие се, тие што ги спомнав сега се горе-долу исти машинки. Аха. Да, квалитетот. Ја идам кај едни дечки од аеродром сега, дека ми се блиску таму и баш си се така, барбер шоп, тераат слична приказна. Така. И ја дека сам си имам со машинка шишано, така. И ги заприметувам, знаеш, и та мојата дома не е ко нивната. Не, иста е, нашиве се професионални берберски машинки. Не е ни мојава играчка, дури ја и апгрейднав, дури и уште појака си земав после неколку години. Потивка е така, некако пооштра е, и до моторчето некако, не знам. Да, ма со друга намера се продадени тие, пример. Ти кога ќе земеш машинка, ќе земеш Ја идам од Нептун си ја купувам, на пример, така. Машинка и у Нептун нема машинка за нас, верувате. Значи, е, да, тоа ми е, да, значи не е тоа тоа. Ти се таа кај нас ќе трае една недела и Е, па тоа. Ќе рикне. Пример, овие што ги спомнав, овие се професионално стригни за бербери. Ти можеш да користиш дома. Ама, пример, ако таа ја користам 10 години, ти ќе трае целиот живот ќе ти трае. Се професионални и се наменети за цело време, подолго време шишање. Ако не ја купуваш од вакви продавници, од кај ја купуваш? Наши машинки нема. Ја, пример, ги купувам кај нас, не сум купил машинка, или купувам Германија, или купувам у Грчка кој идам. Одиш лично? Ба не, ќе идеш ќе прошаш, да. Ќе идеш ќе прошаш, некојаш ќе нарачаш некој пријател што ќе дојде навака. Сега последно нарачав од Америка, доаѓаше еден другар, беше таму 6 месеци. Викам, донеси ми две-три машинки и ти носат. Иначе тие машинки кај нас ги нема. Одржување на машинките им правите? Да, им правиме. Пример, или на 2-3 дена ќе отвориш. На 2-3 дена? Да, ќе отвориш, ќе по не е као дома кога си шестината не. Рачунај по 10 пати. Па на ден, да, по 10, да, по 10-20 луѓе ќе помине една машинка и таа се полни со влакна, ќе исчистиш, ќе трнеш влакна, ќе стекне малце уле. 3 дена 50 души. Да, да. И затоа мора да се одржаваат, али не се исти како тие што се Нептун и како се овие берберски машинки. Јасно, јасно. Пример, и маказите не се исти, има маказа до маказа. Е, ајде маказите. Што е разлика? Маказите, има маказа од 30 евра до 3000 евра. Ја, ама што прави таа 3000? Да, 3000 евра сами се оштат. Као што работиш тие се. Стварно? Да. Тие се челични, прав челик и тие се многу поквалитетни и потрајни се. На метал, да, тоа квалитетот на метал, па неколку издржлив металот. Ти цел ден штракаш и тоа се троши, али овие што скапи, овие сами се оштат. И подолго време може да работиш тие макази. И да не им се направи размак. Не, па да, знаеш, оние ако се тапат, тапат, ги трошиш и кога се направи размак, нема да шиша. Да, не. Ке кубе. Ке кубе, да. Овие поскапи се со подобар квалитет направени. Ко шипка што си има од Елеико? Да. Е, 2000 евра шипка. Исто и тоа. Има разни, има маказа до маказа, има многу голема разлика. Нешто да прашам, како тргна возот, уствари, ти за второ во студио да го отвориш? Возот како тргна, на пример, јас Тоа е 2 години, мислам дека. 4 години тоа. 4? 4 години, да. Добро, се извини, со корона, мислам. Да, со корона се поремети малце. Дека јас не ги броиме две. Да, тука работиме, пример, пет души. Зашто ти не си таму присутен физички, кој што Да, не сум присутен, идам, да, идам од време на време, али јас тука што бев во Беверли, што отворив салонот, веќе сам почнав, како ви кажав преска, втора, трета, четврт, пет, и више има побарувачка многу поголема. Барав дуќан во околинава, не може да најдам. Нели те бараат луѓе од ти да си таму? Или више кога ќе тргне возот, па не Да, бара ти да си таму, али пример у секоја населба има една берберница. Пример, ти да сакаш ја да сум најдобар бербер у свет, и да сакам, не може да штитам цело Скопје. Не, не може. Пошто ти на ден може да правиш, пример, 15, 20 луѓе, карикирам. Кај се уште 1200 или 2000, 5000 луѓе? Така, така. Мора негде да идат. И сега викаш ти си направил име, сите те знаат кој Попај, и ќе отвориш салон, ој, Порта Влае. Порта Влае, да. И сега таму го ставив, брат ми е одговорен у салонот. Е, тоа, да, имаш да, човек, да. Така. Имам уште двајца браќа. Едниот работи го таја занаетот на татко ми, ја од електричар, другиот А другиот со другиот тебе? Е со мене, да, да, у Порта Влае. И он е бербер? Не, он не е бербер. Он само се закажува, си прави термини, си наплаќа, да, менаџер, баш менаџер. И он си го гледа тој салон, затоа и јас не идам многу често. Да. Така. И сега, знаеш, си размислуваш вака, викаш, леле, таму има многу берберници. Зашто да нема Попај? А ако што не сум јас, али го знаат кој Попај и задоволен сум, има клиентела доста и таму. Се размислував и за трето, али со короната малку се пореметија работиве. И на кај аеродром, да. Да, на кај Скопје. На ја тоа ќе кажев, да, тоа е малце на Здравје, и тоа ќе биде. Во аеродром. Тоа ќе биде. Се шириш као седмица. Као седмица. Сите ги фаќа. Сите делови да ги фатиш. Центар, кај Влај, аеродром. Па не, гледаш дека имаш побарувачка и гледаш дека, пример, не дека е моје Попај, али настапувам на многу телевизии. Некого ми вклопија коскиве, бев на Сител, бев на Алф, бев на ТВ21 и на сите телевизии бев. Седум-осум пати сум бил на телевизии. Стварно, за што те викаат обично? За исто занаетот. Да. Што, како си почнал или како се работи и што има новитети, што гледаш по саеми. Кои се модерни фризури за 2023? Да, да, да. Кога ти скокна таа некоја популарност, да наречеме, како наеднаш? Па тоа ти кажав преска со тие депилации, види, шерувате на социјални медиуми. Пример, ти си добар мајстор и ќе дојде еден, ќе дојде друг, гледа дека има добра услуга, добро шишење, има депилација, има маски за лице, ставаме тоа што го немаше прво Скопје, пример, за трне, знаеш, ќе ставиш маска и нема да биде мрсна кожата, ќе биде посвежа, ќе диши, да. И од човек на човек стана популарен. И многу користевме Facebook, Instagram. Пример, и тоа многу ни помогна. Пример, види сега, може да користи секој тоа, али може да го излажеш еднаш кај човекот, да дојде кај тебе. Ако немаш квалитет, ќе дојде и ќе избега. Ама ние квалитет имавме, и сега дека бевме нови, ги користевме тие мрежи, пример, Facebook, Instagram, да го и ќе дојде, да, ќе дојде, ќе се бриши, леле, вика, тоа што го видов, вика, на Instagram, вика, дури боле е. И си остана. Ова е така од човек на човек многу голема реклама. Така е. Да, и многу си успеевме. И почна телевизија да дојдат. Почна по весници, М магацин, не знам кои весници ги имаше, Карпош имаше уште весник, така, не поканија. Нешто, И се вклопија в коски многу, знаеш, прав момент, право место. Познати фаци некои да те викаат нешто за специјално, како си ка... Е, тоа не го правим. И имав, сме имале, да, сме имале такви Као Роналдо, понуди. Не само дома, него, што знам, како си ка тоа... Види, сме иделе такви настапи, некои посебни, пример, да, така некоја јавна личност, не дека он е многу јавна личност, па ќе му идам дома, тоа не го правиме. Пошто си имаме редовна клиентела, пример, ќе ме поканиш ти, ќе речеш, Попај, дојде ми шеш дома, нека кај тебе. И ја ќе дојам еднашка, и ти ќе текне, Попај, дојди утре у 2. И сега имам закажан термин, како ќе дојам кај тебе? Да. И сега више јас сум бил еднашка и више мора да дам секогаш. Не мислев за дома, мислев поише за позната личност што ќе има некој јавен настап или не знам што. Не, секој што сака да дојде, доаѓа у салонот. Си закаже се. Да. Има нешто познати фаци. Да, имаш и мерата Милишки Платин Принц. Дибиров беше. Да, преска беше он, Дибиров беше кај нас на коментарот беше. Од нигде никаде. Да. Он доаѓа со години, не денеска. Знам, не сум го видел еднаш таму, ама да, он доаѓа со години. Преска го видов. Да, да. Латин Принц има дојдено диџеј од Америка. Има многу јавни. На тоа мислев. Жаре и деве глумецот Димовски. Жаре Димовски доаѓа, да. Добро, вие Има и фудбалери, има шакари, има. Доаѓаат многу јавни личности. Да, бе, знам. Да, многу јавни личности доаѓаат, сега да не ги именувам сите. Али секој што му кажал, пример, ќе дојде и задоволен и сме пораснали бајги. А кој е скокот или за, на пример, да можеш и на и женски фризури да си? Тоа е сосема друго више. Ова е нишката нив. Да, така, сосема друго, пошто ама друга во кој коса. Оти има машки бербери што се Јас одев на тој стилисти, предвиден кај нив. што се стилисти на Да, ама женски он кога фризури. научил, кога идат кај чирак, кај мене, Е, тоа. Чирак, он идел чирак, према некој фризер. Кај што имал, у студиото имало и женски и машки А, фризер. така, е, тоа И он ќе прашам. кога учел у Паралелно. Значи, така се паралелно учел двете случило. работи, да, да. Пример, ти ќе ишам женско, не е проблем тоа. Али ако ме одзима време 15 минути, машко, женско има на 40 минути. Пошто тоа, А, машко така. ти е секојдневие, женско ти е еднашка дневно, месечно или годишно. Ги Плюс избегава, бараат да, фенирање, да, чуда, да, фенирање прочее. во тоа. Поголема е Затоа косата. ние го тереме Не, да, машкиот дел, највише. На ми одговори. Тоа ви е секојдневие, не е више рутински. Да. Не ни е проблем. Баш не, баш тоа ме интересираше у кој момент бербер се решава Не може да се решава. што да му е специјалност, ама уствари не. Кај почнува? Тоа го решаваш од почеток. Е, Кога така, ќе почнеш, кај што сакаш се да бидеш, групира? женски фризер, машки Јасно, јасно. и по тоа тргуваш патот во животот. Кај тој мајстор идеш да чиракуваш. Да, да, да. Што значи прашањето кое е полесно или потешко од двете нема смисла. Нема смисла. Различни се тотално. Да, нема смисла, различни се тотално, да. Да, така. Со кој е полесно да се работи? Со кое со Абе, за тој што е мајстор, Не знам. и тоа му е лесно, и ова му е лесно. Со машки или Не со е женски? проблем. Да. Треба некој и двете што ги работи да знае. Да, тоа што ги работи двете, да. Жени се фенираат па почесто. Да, се фенираат почесто е. Поретко се шишаат. Машки па само се шишаат. Да. Се фенира на крај, на крај, да, и ако дома. сака да му ја измиеш косата, ако некој па и не сака. Така, и сега модерни бради прават. Прво ни бради немаше, прво се бричаа сите. Ќе дојде, ќе Да. се ишиша, на здравје, чао, пријатно. Стварно бе, порано. Па, А сега бричење? бричењето пред, не знам, може да кажам 10 години нека биде, нема ни толку може. Ја 2017 сум. Да, или 15. Тоа време кога почна, почна и брадата. Да, стана вие модерна. баш влеговте некако Да, у да, да. златната ера на Златната бради. ера на коса. Не ви бради, да, доаѓаат више онака да дојде да ти каже само избричи ме. Тако И нешто. има, ама, пример, ако има Има 20 среди ми бради, едно брат. бричење има. Многу се ретки тие. Има дојди само брадата среди ми. Да, има и такви многу. Доаѓа на брада само. Само за брада. Косата си. Ама за средување. За средување. Да, да, се Не, брада. зборам она Клоч. бричење. Да, има, има и ти, такви. тоа Има и е. такви клиенти што доаѓаат на бричење. Према мама, ако има 20 Тоа е многу бричења. јак филм, стварно. Да, да. Ама сакаш да кажеш дека е проретчено у последно време. Кој ама? Бричењето. Проречено, да. Порано Да, почесто порано се почесто се случувало. случува, повише се брича. Порано брада да носиш, не знам, не беше у мода. Си запуштен. Никој не беше запушен, да, да, не си среден. Никој не знаела средува. Те ме брат. идеш на Јасно, работа со јасно. глава, што е ова, бе? Срамот. Се знаело, Да. војска стане. А сега бричеш. више тоа е модерно. Секој си пушта брада и сега дотерува, ако е дотерана брада се гледа дека си бил, се средил, не е само си ја запушил и така. Да, не Ги идемеш личиш на работа. несреден. Да, не личиш несреден. Али на сета оваа работа, и било бербер, било кој занят, треба да има желба и волја за работа. Ако има желба и волја, секоја работа се постигнува. Како идат годините, како ти личи ситуацијава во младината? Има желба, има Види, мнозинство? поретко е, поретко е. Желбата, Сепак е ама поретко. не дека многу падната е. Има, пак желба има. Пример, се проречило 20%. Не е многу проречено. Е, добро, Океј. тоа Да, да, не е многу проречено. Има пример, еве кај мене, ние почнавме сега да соработуваме и со Димитар Влахов. Пошто ја имам положено сега за менторски испит, мајсторски А испит. со школото? Да, и сме поврзани школото ни носи пример, ти попај колку деца може да примиш. Кај мене беа за време на школа беа четворица. И пример они доаѓаат еднашка неделно кога се у школа, се држат час. Колку часа има до школа? 7, 7 часа седат кај мене. Да, и на крај година ги оценуваш. Редовен бил толку. Бил заинтересиран толку и го оценуваш, ма таа оценка он у школа добива финална оценка, да, да. И тоа пред две години, година и пол, така нешто. Положивме. Имам пример чираци, имам у овој салон имам четири, шест души имам. Значи тоа добро е заинтересираност. Немаш, Да, да. ќе немаш мањак од Не, кадар. ќе немаш мањак, ги правиш на две смени, три со три. 20, тројца доаѓаат пример од 8 до 2 или до 1, други доаѓаат од 2 или од 1 до 7, 8 и се ги распоредуваш. Да, да. Али не е лошо. Има заинтересираност. Сега може поспоро им иде, Јако е. да, али пак има Како мислиш? Поспоро им иде. Поспоро им иде учењето, не се многу окупирани Аха, тоа, него не е ко на време. Да, не е ко на Така, времето. така. Пример сега и друго време, сега Повише пример занимаци има. Има занимаци, има телефони, има други работи, И сега седи, може тука памет му е таму, некој девојче ќе му пише и чека од школа, онај не Ти кога си идел било од сабајле до вечер, време, од сабајле сега веќе кој ќе ти пише кај кој не може фиксен не може фиксен телефон, не мобилен. Да, да, Порано беше друго. Писмо да Али секоја работа желбата е најбитна. И да имаш црта во животот што ќе правиш, што сакаш да постигнеш. Пример, ќе си направиш црти и ќе ја стигнеш ова, па ќе идеш следната. Да имаш еден цел. Ако има цел во животот, нема врска која држава си, која земја си или што работиш. Која ви беше вас првата цел, на пример, вие двајца која бевте? Правите план 10 годишен. Кој беше Ја имам желба цел живот, пример, да отворам салон, да бидам добар бербер, да имам така прочуена фризерница како што ми е сега. Добро, тоа ставаш на папир. Да, на папир. И првата цел е ја достигнав. И друга цел ми беше Втора што беше? Втора беше да се проширам салони, пример. Да ги прошириш два. Да ги проширам салони, да, да има пример барем у 4-15 бе, да има по еден попај. А, значи, уште не сме оствариле оваа цел. Не, не, имаме цел уште, ама не кажам сте работи сега, полека, полека. Ќе ги дознаете. Да, ќе ги дознаете. А, значи, има и нешто што не кажуваш? Да, да, нормално. Има ли можност, на пример, да се направи еден супер мега гига попај салон? Овој у Беверли, тоа Не, не, тоа не. Тоа во Беверли ќе остане цел живот, пошто таму е бунарот, таму е почетокот. Таму е стадот. Тоа не, не, тоа за увек ќе остане таму. Да, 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 обавезно. Не, ќе остане, ама он прашува дали ќе го зголемиш да има 20 столици. Не, не трпи просторот 20. Може нема да го, ако не дам простор. Лупам, градиш објект од нула, сега хипотетички кажам, си замислуваме, си фантазирам. Еден салон со 10 столици, со сите овие што се и ваму и ваму да се споите на едно. Бев преговори за таков салон некој. Аха, значи само чекаме некоја работа. Да, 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 здраве Боже. Може нема да иде брзо. Може ќе биде друга прилика, пошто едно планира, друго излага. Ја пример кога го отворив салонот во Влаe, беше целта во аеродром. Гледав во аеродром, али не најдов таму кај што барав. И еден другар вика, "Брат, дојди во порта Влаe, има и тоа испадна изненадно непланирано во Влаe." И затоа не ќе да зборам дека ја ќе отворам таков салон. Не, не ти викам, да. Не ти викам локацијски, али имам идеја таков еден луксузен попај. Да биде мега лукс, пример. Што таков Има ли и тоа? Тоа ми е прашање. Има, да, да, и тоа ќе биде. И што е поразлично у мега лукс попај него ли у Беверли? Па мега лукс столициве и амбиентот и ќе биде полуксузно уреден. Уреден полуксузно, да, да. Пример, шишањето тоа е. Шишањето ми е јасно, него на пример се кафето ќе биде увезено од Колумбија. Кафето се исто, ќе има пример некој девојче или некој друг вработен што ќе причека, што ќе ви каже, господине, кога ви е терминот. А, така, по да, нема влагање на диво. Пример, ќе направиш финта, да ви кажам една. Пример, ќе направиш, господине, кога ви е роден денот, ќе му запишеш датум, телефонски број и ќе му биде роден ден, ќе му пишеш порака, господине, утре ви е, утре или претходна недела дена ви е роден ден, ве поканувам во нашиот салон да имате гратис шишање или нешто. Воу, е, тоа ми е идејата, customer care, да, да, за муштерии да се ги. Да има некој да се ангажира, пошто тоа ми е идеја одамна, али не може да го постигнем, пошто јас Да, не знаеш главата кај ти. Немам главата кај клиенти, имаш вработени, имаш три деца, имам едно девојче, две машки. Да. Сега жена има. Жена имаш. Пример, сам ги постирам сликите на Facebook, на Instagram. Немаш да. Social media човек? TikTok, не, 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 на TikTok. А, време ти е тоа. На TikTok, на YouTube, све сам постирам, све сам спремам. Е, па ете ти. И затоа малце сум Добро, да. Држ, не, дај. Ќе си најдеш чирак за Инстаграм. Не, чирак, треба види некој. Не бе, маркетинг човек, ќе си. Да. Абе, пробав еднашка, али види. Не ти ја сваќа визијата. Не ти ја сваќа визијата, пошто јас, пример, знам кој ден што треба да направи и што треба да долови. Пример, дали не ми се погоди дечко што беше кај мене, дали ја многу барам, не знам што беше работа, ама работевме два месеци. Али ја ги гледам, пошто таму имаш рейтинг, колку си гледано, колку си ова. Гледам дека од мене едно 30-40% беше подоле. Аха, викам, дечко, да, викам, дечко, викам, извини, викам, ма џабе те плаќам, викам. Викам, полош рейтинг имам со тебе него со мене. Како може така, викам, види, ја не лажам, викам, тука имаш. Да, да. Инстаграм, Facebook се ти дава. И затоа може ќе најдеме некој човек така што треба некој што ја разбира, што разбира суштината, да, на пример маркетинг правам на други бранши, пример на механичар, на АМСМ, на Кока-кола и берберница, Е, не е исто. Не е исто. Пошто е занает, ова е нешто. Некој од чираците Е, така. ќе го Треба да насочиш снима. малце на Да, ама и сега тој чиракот дошол да научи занает, не да научи снимање или постирање слики. А, добро, Па, ќе ти Не ќе смени да го. на брат. Смени го ти. Некој како брат ти, Али- на пример, што е менаџер. Па и брат ми има обврски таму. Не, Да. брат ти. Да. Некој, А, ко брат ми, да. Таква улога да има. Па добро, здравје, имам план сега си купиме некои камери, некои такви работи. А, И позаебано. сега, да, ќе биде и тоа Браво, наскоро, ќе си браво. вработам некој човек што ќе прави пример. Бе, ти си шешон си Да, бе, снима, ќе па се ти ќе му кадри. кажеш пример, дојди во Влае два дена, дојди во Капише два дена, нема да биде вработен он кај нас. Јасно. Туку ќе го Да, де. платиш од дневница, ќе биде Одработно неделно снима. три дена ќе биде со обврски. Да. Ќе дојде ќе снима, ќе ти спрема видео, ќе ти пушта работи што Е, сега ме се битни подсети тебе. ова со вработените. Дека преска спомнавме, во берберницата си има и лични закажувања. Ти си идеш кај Да. Не им, а, лични, да. Да, да. Како се викаше? Беазит. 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 И сега, тие што се вработени кај тебе, Така. Не откривам, мислам, не ме интересираат бројките, туку системот на ако одреден, ако некој од мајсторите го гледаш дека многу повеќе го бараат Така. од некој друг у споредба, Така. дали освен плата има и као проценти или Има, нешто? Има, види. Не, не само тој, пошто моментално не гледам такво нешто кај нас во салонот. Немам, не ми се десило тоа, пошто се сме барани. Да, Аха, се не ти издваја, прави да. разлика. Нема разлика, сите сме А, Нема окей. ѕвезда горе, една. доле, нема ѕвезда, пошто се сме ѕвезди таму. Значи, сите си се регуларно. Многу клиенти, пример, има, ќе дојде прв пат, не знае кој е газда, пример, знаеш? Да, да. Па се сме тука, никој не изиграва таму, е, ја имам повеќе луѓе, или јас сум газда, или ова. Се сме Значи на... не постои таков Не, не систем. постои, да, не постои таков систем, пошто Вработени си се најнормално и тоа е тоа. Повеќе вработени ми се. Ти ви Така, кажа, фамилија ми се, пошто цел ден сум со нив и се понашаме. Да, нема Да. нема однос газда вработен баш, него. Таков однос Не, немам мислев као никад. Како скоринг газдата систем да- некој. Знаеш, мислев Ти го као отвориш тефтерот кај сите е полно, нема Е, па Сите е тоа, полно, да, не, пошто јас Ми било зор, зашто ќе викам, добро човек, дај кај било кој викам. Да, неколку пати му се десило. Нема, брат, Дај, викам, викам, други нема. колеги, нема да Викам, дека е било Беазит. кој човек ми е зор, мора да се шишам, викам, немам как. Нема, нема, Добро, нема. исклучиво по резервација се доаѓа. Да, бе. Да, е, кај нас исклучиво по резервација. Тоа Не можам да понеделник, дојам сега онака. уште среда, ако Пример, има се може да среќа. дојдеш, ако ти се погоди среќата, ама Ако тоа откажал. многу ретко да откажал некој моментот да седнеш или па некој да има Ама за фризура. 2 минути работа сум, што е Ама, зум, зум. види, би 2 минути, ако нема празненство, кај ќе седнеш? Кај ќе Треба седнеш? надвор, Нема, на улица. Или пример некој као тебе вака брзинка, ако сме го Е, па помиле, тоа. дојди седни. Види, гледаме да услужиме, гледаме Да, да, они не искачаат, враќаме никогаш клиенти, пошто тие ни се битни, да не се тие клиенти, нема да бидеме ние тоа место сега кај што сме. Пошто, окей, ние работиме добро, даваме добра услуга, ама и клиентите се многу битни. Ако не ги почитуваш нив, Така, нема да имаш така. работа. Уф, тоа Мора ми да е имаш проблем, бе, да поштовање. треба да резервирам. Мора некогаш да идеш Ќе се порано научиш. или да идеш покасно, да седиш малце, да ги услужиш другите што си ги вратил вчера, завчера. Јасно. Да, да. Али Нема, да, И се заебано. научиш. таков систем работиме. Ја не, јас се Ретко. уште идам Ти онака. уште си мислиш, еј, треба да се шишам, Да, идеш. да. Да, е кај нас. Нема тоа. И тоа не само така, него кога ќе имам луфта, еј, денес имам луфта пола сат. Идам на шишање. Идам на шишање. И што седнуваш, чекаш ако треба. Па го прашувам, тој е, ќе видам ако има многу гужва и ќе ми каже, не знам, 40 минути, ништо, ќе поминам друг пат. И си заминуваш дома. Ве, Јеби га. незамисливо ми е тоа сега, човек. Јеби га са, Е, тоа ми е. Тогаш ми искочило сат време не, луфта. не, не. Ние од прв ден кога почнавме тоа систем на закажување. Кога Нема, почнавме нема работа. подобро. бре. Па нема подобро, Ама пошто ти си го планираш денот, знаеш. Го планираш денот, пример, карикирам, утре од 9 немам човек. И идеш ќе завршиш некои сметки, некои приватни Јасно, обврски јасно, јасно. и знаеш, а вака кога не е на закажување треба да си цел ден таму. И чекај, дали ќе дое, да не го враќам, да не ме, не сум тука. Многу е поорганизирано. И пример или ти Абе, како клиент кога сигурно е. доаѓаш, Од нивната страна знаеш. зборам. Да, види како клиент и тебе ти е поубаво. Ој, Доаѓаш у 2, и у у 2 2 си и пол. шишам. Да, у 2 и пол си готов више. Тачно, тачно. Си планираш друга работа. Ако дојдеш на тепка, На бафтанана. на бафтанана, нема, ако дојдеш, нема. Не, не, не веќе треба да чекаш критикувам. 2 сата. И ќе имаш време да чекаш 2 сата. Не, бе, Кој има време дека да Не чека 2 сата на бербер. критикувам, скроз сте си управо. На мене е одговорноста И многу да се добро навикнам. функционира тоа. Така е, така Ние е, знам. Тоа нема да го На пример, Така кога му си е. викам за подкастов, кога се договаравме, и стои, чекај, жуп, тетратката. Кој ден рече, Кога е четврток, слободно? од 6 можам. Ле, Прво не може, ле. да, имам закажано. Вика, кажи да ги шкртам ли? Шкртај го. Штрак, штрак. И ги прешкрта да не му ги закажува. Да. Значи, они до 8 работа. Абе, а имаш проблем со онакви хронични повреди, нешто кичма, рамо, лакт да те боли? Не, јас до сега немам никаков проблем. Човек, на нога си цел ден. На нога сум, али Јас сат време да стојам, ќе почне нешто да боли. Нешто ќе почне да боли. Не, не, не. Не, не, вака, лесно се осеќам. Пример, до желбата, ме станувам сабајле, јас никад во живот не ми се десило станувам сабајле, еј, леле, кој ќе иде на работа денеска, ме мрзи ова тоа. Тоа ми се нема десено никад. Ден денес ти е. Ден денеска. Пример, јас и кога идам, пример, на работа ден денеска, ако почнам од 9 да работим, ја тоа 8, 8 и пол сум таму. Си земам едно кафе, Да, бе, си правам пред дуќан, ќе седнам, ќе гледам Facebook, Instagram. Си знаеш, букирани термини. Да, букиран, си пушиш цигари, убаво ми е, задоволство ми е дека сум го достигнал тоа и дека е Си го гледаш, бе, Браво, дуќанот, гледаш дуќанот и тоа е, знаеш, уживаш во тоа. Браво. Пример, у Влаја што го направив салонот е, у Македонија може нема таков салон. И ако што не сум да, ја таму, за тоа ме чуди зашто не си. Да, ако што не сум таму, знам дека е попај и многу мене би ми било, знаеш, да, ако прашаш дали сакаш некоја кола многу богата, скапа, не знам, кола или салон, би си рекол 100 салона, така сакам него кола. Пошто колата мене не ми мења ништо, мене ми е задоволство салонот. Си постигнал нешто што го нема у Скопје. Твоја идеја, да, твоја идеја у главата што успе. Пример, идеш, ми се десило неколку пати, ќе идем у сендвичар. Еј, попај, не го знам кој е кој, ама те видел на телевизија или те слушнал од некој повелика земја преку ред. Тоа нема цена. Тоа нема поголема среќа. Ја многу се чувствувам тогаш среќен. Да, не си некоја професија, пејаш, спортист, да, не си пејаш да знаат и пак викаш и фала Богу, сум достигнал нешто што ме знаат, што те почитуваат и тоа е големо поштовање. Да, ти го сваќа моментот со тоа пола сат порано, ја така ќе си отидам кафето, ќе си седнеш, празно е. Салата, и си одмораш главата. Чисто знам дека си го седнеш. Да, да. И 3:15, и сам ко дух, ти го меша. Земаш див. Земаш див. Ајде да почнеме. И си го планираш денот. Гледаш, си пиеш, си чепкаш, тебе 15 минути се твој. Ама тука си средено ти е, чисто ти е, знаеш, си направил ти све. Пак ти си го направил, знаеш, ти е убаво. Убаво ти е. У своите, друго е чувството, да, плодови уживаш. Да, да. И после ќе тргне возот, више ти е. Друго, више цел ден си влагаш. Исто и кај нас. У бубањ што вика ти цел ден работиш. Па ќе дојде момент, например, ти немаш, да речеме, луфта, си идеш на цигара надвор. Да. Па сега си замишлам дека ти е така, па си дзиркаш у салонот, сите други столчиња се попунети, твојот касни или откажал, не е Да, важно. Да, да. Си гледаш. Па гледаш некој работи, си да, знаеш да. што те чека работа. Да, да, да. Све, си планиран ти е денот више. Кога тргнуваш сабајле пред на работа, знаеш Нема што имаш. изненадување. Нема изненадување, нема и дали ќе дојде некој, колку луѓе ќе имам, што ќе имам. Станува сабајле и више планиран ти е Оној денот, момент цел за ден. да бидеш анксиозен го нема, знаеш. Е, јас така живеам у IT кариера, се живее У анксиозното? спротивно од ова. Ниедно сабајле не знаеш што те чека. Не. Не, кај нас не е така. Не, па, например, на Кој проект сервер паднал, кој код, кој клиент сега, кај да куцам сега, што да куцам, ама ова падна, чекај, ова има приоритет, ај дейли да направиме стендап, ама ја имам овој таск да ти го дам. Нема. Не постои. Не, кај нас може не еден ден, два-три дена уназад, знаеш. Не што ти е денот. Анксиозност, значи више си. И затоа кога ве слушам, мирно ми е на душата што ве слушам само. Иначе тотално спротивно е. Да, нема, спротивно е, да. Еј, кафенце сабајле, сега ќе се, како све динамично. Emergency. Да. Точно во толку сати почнува, нема тоа. А, 4:00. А, еве го сега, бум, серверот падна. Ајде, рипај. Усред сервер, ама чекај, ја тука ми треба да ми испрограмираш, не? Ајде, контекст свичинг. Е, пример, кај нас има такви, ме, ќе дое, ќе го ишеш, ќе го завршиш, ќе рече, е, брат, знаеш што? Абе, направиме кратко. И сега ти си го планирал. А има и комплицирани, а? Па не е комплицирано, ама ќе му смени мислењето, сака нешто пократко, не знам. Добро, ама ретки се тие. Ретки се, ама викаш, еј, чекај, абе, сега имам друг термин. Е, да. Да, има се комплицира, малце само подинамично и тоа има интересно, ама. И тоа ти е убаво. Почнаш малце побрзо да се снајдеш, извиниш, веќе ти касна малце. Има некој излегол од работа, треба да се врати. Не, брат, дај побрзо, те молам, на работа треба да се вратам. Али и тоа има добар дел. И тоа малце интересно. Ти го прави малце подинамичен денот. Да, не. Кој те шиша тебе? Сите ме шишат. Си идеш? Немам сега, Они меѓу себе се шишат. Меѓу себе се шишаме. Така? Кој е слободен, Не, нема кој е слободен, ние правиме термини. А и вие си ви закажувате? Да, да, да. Нема место и ќе си отвара и гледа. На пример, сега, ти уште еден. Ви се отворила луфта. Да, ама Ај, брат, јас ќе седнам, фаќам. Добро, ама кај мене ќе се отвори, може другиот не е слободен. Не, не, тоа викам, кај тебе уште Ама ретко се дешава. Знам, знам. И затоа и ние си правиме термини, као исто муштерија си прави. Ти идеш, си букираш за ти Да, сам. Пример, гледам, сакам, после три дена, шетам и гледам кој е таму слободен од сите вработени. Ја вика, слушај, Овој бил. Ќе ти се пишам. Ти се пишав тука. Другиот пат кај другиот пат. Не гледаме, неш, немам. Уште ли сте вака на рака? Да. Немате ли онлайн? Не бе, какво онлайн, онлайн, old school, рука си е рука. Најубаво. Тефтерот. Во другиот салон, дека брат ми е таму, не е бербер и е слободен, таму има компјутер, има све, запишува. Да, ама кај нас, дека е мал салонот многу. Шмекот се губи, не. Кај нас е мал салонот и Добро, ај од ваша страна нека остане, ама кон клиентите дали има вредност да го отворите, да можам ја онлайн да си букирам? Може, имавме и такви понуди пред 2-3 години, 4 години имавме. Али не знам, ја гледам дека вака ми е Да си отворам ја на интернет. Пошто еден термин закажуваме пола сат. Пример, знам дека некој кој тебе вака се шиша со машинка и знам дека него го шитам за 15 минути, ставам меѓу него уште еден друг. И тоа системот не може да го предвиди. Тоа темот не може да го предвидиш. Тоа е точно. Да, и затоа Јас па сум нека покомплициран, сум, да, јас и два ми букира. Два, пошто има и коса и брада, за еден термин не може да направи. Што бе два? Од два термина си прави. А, два термина, ја мислев 2 сата. Не, не, два термина, пошто што ти прават 2 сата? Не, еден термин ако е пола сат, он сат време се кажа. Пошто пола сат коса, пола сат брада. Така, така, така. И затоа, пример, да имам време, да сум слободен, не сум фризер, да сум само као брат ми што е менаџер и да, ќе имам време, ја ќе ги направам тие работи. А дека немаме време и вака телефонски полесно ни е. Ќе стави слушалка. И кој човек е слободен? Дете, дај ми го лично. Да, дај ми го лично. Ами уходани сте више, да, интересно е, јако е. Се влезе ли у лента? Не, скроз си право. Вака ја нема да знам ја што да букирам. Кај да знам дали да букирам 15 минути, дали да букирам сат време, од кај знам, појма нема. Вака јави се, толку си ти, чао, му се јавува друг брат, да. Може ти си 2:20 имам, можеш да можам, дојди. И пример ти се јавува некој прв пат го препорачам, кај кого сакаш брат, не ми е битно, само да биде у вашиот салон, вика. И пример не бира бе, гледаш. Ти гледаш кој е. И овој е слободен, дојди. И си више сме имаме ред направено, фала Богу. Е, уходани сте. Уходани сме, да, лента што викаш. Тоа е нешто што имаш видено вака по саеми, по Турција надвор, што допрва ќе го воведеш кај тебе. Еве, спомна дека имаш восок, спомна дека да, средуваш. Да, има некои работи, ама не сакам да ги кажам тука. Ќе дојде време, ќе види, ама да, битно има. Има, има, има. Секогаш има новитети. Има уште бе више. Има, има. Секогаш има новитети, само тоа со тек на време ќе видите наши салони, да. Си се развива самиот занат. Па мора да го развиваш. Мора да го развиваш. Пошто ако си останеш на место, ќе те прегази времето. Мора да му даеш на клиентот промени, за да не му биде досадно. Примерно доаѓа 10 години кај нас. И пример, знаеш, ќе му се досади, ќе му правиш секогаш интересно, секогаш динамично. Не знам, некоја маска, не знам, некоја депилација, не знам, некој пешки топли, некои такви работи. И он ќе му биде, чекај, овој пат го немаше нешто друго. Пак измислија нешто. Да, пак измислија. Гледаш, така пример, еволуира. Не дека он доаѓа за тоа, да, ама му правиш малку да му биде поинтересно и поизменично. Ќе види дека има, после ќе знае, ќе му И клиенти, знаеш, друго гледат, еј, види, овие се грижат. Не стагнираат. Да бе, да, client experience има плюс. Не стагнираат. Значи, не ти се секогаш има нешто открива новитети. Некој нов новитет, нешто, а? Ќе направиме, ќе видите тоа наскоро, да, да. Јасно. Здравје. Coming soon. Дека мене последниов пат ми препорача тој као нешто за вегите сакаше да ми направи. Ама ја прв пат слушам нешто Па некако вегите може или со топол восок депилација или со да, конец. Не, нешто восок ми Да, со понуди. восок, да. Ама ја малце као громот ведро, прв пат слушам, да чека бе Прв пат кај слушам, да. И не викам, Тоа дај. што има тие вишок влакна горе што трчат, ќе ти ги издепира, ќе направи еден И правец. му реков да. не, од што Што си од не што си знае. појма немам, да чека ја. Добро, другиот пат. Не ми Другиот воведувај пат ќе нови дојдеш кај нас, ствари. ќе направиме и веги, и маски и тоа. Па тие уши што се пика. Уши ги се пика чистење на уши тоа. Чистење има. Човек, ова више надминува Коса и, да. Надминува коса, Ќе веќе ставиме и навлага некој жени, ќе дојде косметики, гледаш, Пола козметичко. Да, маски полукозметичко. правите. Да, да, да. Више Треба да се смени, треба како некако машко студио или некако како да го Па нешто. така машко студио. Или прво ќе дојде ќе се шиша 15-20 минути, ќе иде, сега ќе дојде ќе се шиша, Така ќе се порано мие, ќе другари стави шо- маска, Гледаш. ај вегите направиме ги ова, ќе изгуби сат, сат и пол. Кој има време повише и седи, ужива, ќе се измасира. Ама и Едно мерак бе кафенце. си седите ти Мерак, утра даеш, некој сат вика брат, време. вика заврши, може само уште малку, вика едно кафе да ми дадете. И ќе седи, интересен му е муабет, атмосфера му е интересна. Збори. Да. Ги наплаќате кафињата? Не, Не, бе. Тоа од куќата е. Секад ми нудат и секад немам прашано зашто ми нудиш кафиња сега или тоа да го мислам. Па тоа е, види, тоа е као основната кога е снафтот нешто, као Јасно, шест на клиенти јасно. му правиш, ќе му даеш едно кафе. Порано ќе ме праша, кафе, нели те мрзи да се шишаш се? Не бе, викам, уживање ми мене, идам таму. Буквално уживање. Си седнуваш, ти ништо не треба да правам. Не се шишам јас. Да. Кога ќе пиеш кафе, седно, кај, нема Си дошол 10 минути порано. Ма ја не пијам кафе. Не, пример, тие што пијат кафе, Ја зашто пијам у сала по 100. Порано. Или па у шишање може да пие, бе, ти го шишаш. Мали, дај ми го кафето, ти го шишаш, широко ќе му го подаде кафето. Пауза малку. Ќе шмркне. Не пауза, ти работиш, он си пие кафе, секунда, две. Го прашува некој, абе, ти имаш тоа слободно, он се врти, ти чак Да, да, друг збори на телефон, ќе пие кафе. Се пренаоѓаме, добро е. Се пренаоѓаме. Супер, бе, топ, топ. Законе. Еве ќе го донесеме нареден. Нареден пат и веги, и уши, цел третман ти правиме. А не, готово, готово, не мора ми кажете. Кога ќе дојде Жарко, прво што ќе сакам брада иста да Не, следен термин кога дојде Жарко ќе дојде заедно. Ќе се направи два термина плюс еден за тебе. Може сака. Еве ти кај Попај ќе се шишаш да не биде дека Не, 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 дефинитивно. Сакам да си влезам у шемата. Ама ќе имаш задача за брадата. Е, задача не е проблем. Задача не е работа нас. Тоа не е задоволство. Знаеш како им е мотото? Али ти ќе имаш проблем. Не ќе можеш да се тргнеш после. Ќе останеш таму. Ако не е проблем, тоа е убав проблем. Ако си одлучиш дека треба да патуваш, Е, тоа малце, да. Да, да. Не, штом треба да блокирам термин, ништо, тоа ќе биде посветен ден за тоа, нема кај треба таму ќе возам, што. Тоа е. Како беше мотото, нема лоша коса, има лош бербер. Има лош бербер, така. Стварно така. Ја моја коса, видиш што е, па ја жена да ти. Ама ако не да Да ме заличиш на нешто, добро е. Е, и ќе почна тоа да ме, ќе ме викаат, бе, дај фризура ти направат. А ја не. Јако де. А може има многу луѓе вака тебе што никад не си не имале фризури, ме ќе се Ќе видиш друг. Ќе пушти, еј брат, многу убаво ми стои. Треба да ја пуштам косата, знаеш што колку време треба. Ама дека се навикнал така, тоа така се чини. Ќе ти пуштам после слика каква ќе ја правиш. Че колку месеци треба за да ми стане? Е, ти што ќе правиш, ќе ја залижуваш? Нема да Не знам колку треба. Машка, за 3 месеци ќе имаш фризура ти. За 3 месеци која сакаш ќе имаш. Ќе зашеме само остана, горе ќе ја пуштиме и Не, не. Брада, сега брада. А кога ќе почнеме со брада, па ќе видиме ќе стигне. Да, да. Може да почнеме од негде. Ќе му покажам после една лесна. Не, и тоа со маските ми се свиѓа малце. Ќе направиме комплет и кафе и маски и све. Цел третман ќе имаш. Кафе и маска. Да си уживаш тие пола сат, 40 минути. Баш, ќе ги видиш. Баш, ама стварно и се ужива. Стварно е уживанци. Е, види, многу клиенти кога ќе дојдат, пример, ќе рече, еј, брат, цел ден имав бурен ден, ќе дојдам тука, стварно се релаксиран. Да. Знаеш, ќе дојде, ќе се опушти, не мисли на работа, на ништо, ќе му правиш два реда муабет, ќе го ишат, ќе му бучи машинката, така убаво му е, кафе, не знам. Не го труеш со глупости. Да, не го труеш, види, избегаваме да го труеме. Тие работи, знаеш, што се полесен муабет и понадвор од политики, од такви работи. Правиш муабет само за некоја тема што нема врска, човекот не го интересира. И он кога ќе излезе од таму рече, леле, што се деси ово, што ми направи овој? Као некоја терапија да си му направи. Скроз, скроз. Ама ти си му го сменил со секојдневното мислење, со други теми, со твои некои теми што нема врска со неговите работи. И он Или па си имате заеднички интерес, ја и беа, за фудбал си збориме, добро, и за Јувентус. Што е, виде ли ова? И се апдејт за задњите две недели. Да. Онао е стварно, бе, овој требаше, оној требаше. Оп, наредна недела. Виде ли го? Леле, стварно треба. И секој пат си има тема за фудбал. Да. И он ти е пола сат, не мисли на работава и на обврски што има према. Да. Таа вештина што ја има секој бербер, soft skills, таа вештина да прави муабет со клиент, е нешто што е многу важно, ама не како се учи, не се учи, тоа е само од гледање како сам треба да имаш осет. Сам. Пример, има клиенти што не ќе да му правиш муабет. Пример, јас Е, тоа. имам човек, пример, види, сам ти ако не знаеш да процениш што сакам уште еднаш, уште 10 години, тогаш не е да нигде криви за тебе. Правиме муабет? Ама тоа е вештина на берберот, ти баш тоа имам забележано. Знае да оцени дали ќе му се прави муабет или не. Е, па тоа. И ја некојаш, например, некојаш имам отидено пет-шест пати, колку имам отидено у задње време, не ти се прави муабет, не ми прави муабет, не досаѓа. Види, ние сме, ќе те прекинем, ко психијатри више. Пошто цел ден работиш со луѓе и со многу голем број на луѓе, доста години поминале, и више го гледаш кога ти влезе, некако го проценуваш колку е расположен за муабет или колку не. Или па му правиш ти муабет, еден ред муабет му правиш, гледаш дека не ти враќа, и викаш, толку. Овој му е досадно, нека не му е ден, и го шишеш. Викаш, повели миење, повели масажа, се излага без муабет. Ке дојде истиот човек другиот пат, ќе прави муабет, ќе се смее, сосема друго, ама сега Да, човек. Ама не знаеш колку го почитувам тоа е. Ќе проба, мислам ќе проба, ќе отвори, ќе Да, бе, ќе зачне една реченица. Ти го мери пулсот, до кај Баш така, нема, вратиш, нема, бам бум, тоа е тоа. Некој такси 150 теми. Не замара, човече. Тоа е, ти викам пред каде реков, како псијатри сме више. Значи, таа вештина е, ти сметаш дека е нешто што си го има човекот природно, Си го има човекот од природа и плюс со искуство, со години Не осеќаш потреба ти да отидеш кај некој мајстор и да му кажеш, ја бе, слушај, малце, вака, онака, правимо. Не, немаш потребата, не, немаш потреба. Си ја имаат они таа култура. Тоа си ја култура, си Не, има, бе, пошто Има некој да дојде да ти каже, брат, ми се спие, ја ќе се позбрам, ти шиша. Да, да, да. Пример, ќе рече, брат, ќе затремам пола сат, вика, остави ме, не ме закачи. И он ќе затреме ти. Ќе си правиме со колегите, него не му смета тоа. Да, да. Чек, стварно спие, спие. Па спие, сега се одмара, оште дреме. Пример, ако се бричи, може да спие. Ако се бричи, зашто има онакво главата, има пешки позади, пример. И он си му вика, ај стани, готов си. Готов сум, вика. Не ти е, сеедно ти е, дали е буден или не, човекот. Не, не, тебе не ти значи. Го наведнаш, да, го наведнаш. Али уште не може да спие, уште не може само да ги отвори очите. Да. Кога те бричи, особено, они да околу тебе, ти само со главата седиш. И да не спиеш, ги одмараш очи, ги затвориш очи. Ја ги затворам очи, ама брко и знае да ми летне у око. Да, да, да. И ја мижам, на мене спијам. Си ги одмараш очи, си уживаш. А многу пати си имам фатено жив како задремувам понекад. Ама не она да задремам, да, да, ама така ти паѓа главата, цец. И викам, ма, бе. И затоа ми текна, викам, гарант некој спие. Тоа е показател дека во убава релакс атмосфера седиш, штом телото може да се опушти, да заспие, значи не си пут. Види, многу е битно кога ќе дојде клиент да се осеќа како дома. И тоа некогаш кај некој човек, пример, човек има со шиша само со кец. Тој може само да шиша сам, може да шиша у мало. Ама доаѓа кај тебе, вика, брат, доаѓам, вика, тука го живам, вика. Не ме се тормози главата, вика. Знаеш, кога се осеќа, кога да некоја, само некоја масажа. Е, вика, брат, си седнувам, вика, кул сте, сите, вика, секој, вика, си тера своја глава, вика, свој муабет, вика, се шалите меѓу себе, си пуште муабети, не се навреѓате никој со никој, вика, еден ден мене ќе ме тормозат, друг ден Бејази, трет ден Арбен, Сефо, Фарук, знаеш, толку на кај ќе стигне таму. И сега, ако еден ден тој ќе го издаде цел ден, него го дрипаме, нели, да. Обување од лага. Али знаеме дека не се љути, дека утре ќе дојде кај мене или кај другиот и си правиме атмосфера на клиентиве. Мајсторите се отприлика се твоја генерација, плюс минус години, да, како сте? Да, да, сите сме тука. Немаш 35. Имам тој што е Фарук најмладиот, тој е 22 години. Да. Тој бил, како, леле, се го заборавам. Тој е помлад. Кали, Калфа, Калфа. Е, тој е Берат. Берат е Калфа, Фарук е, да, мајстор. 23, 20. 23? Да, да, 23, 22, 23 има. Многу бе. Не, усвај, чекај, 20, 22 има Берат, он е 24, 25. Да, 24, 25. И личи така. Да, пошто Фарук е малце постар, со Берат ги помешав. Берат има 22. Берат е, како кажуваш тоа пред, после чирак? Калфа. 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 Да. Калфа. Јас, а Фарук е мајстор, али Фарук генерално фати некој ред на брадите и он, пример, у денот прави 20 бради, 10 шишење. Повише прави бради. Некако го научи луѓето и ко специјалист за брада, да, да. Ти кај него да не ме ставиш ако резервирам? Може и кај него да ставам, ама не, Жарко рече кај мене ќе бидеш. Првиот пат. Ти мораш кај него. После други пат ќе те прави Фарук. Штом само брада ќе правиш. Да. Не, обавезно ќе биде нула кец тука. Нула кец. Да правиме фризура. Не. За нула кец. Ќе идеме на машинка. Ако више идам, ќе искористам, дај да скратиме, дај нула и после брадата фатете. Шо ова 2 минути работа и после тинтрите тука правите. Брадата со маските. Нема те пуштиме така лесно. Ќе тинтраме обавезно. Ако, ако. Да. Попај, многу интересен муабет е. Мило ми е што дое баш така некоја уникатна тема. Се надевам откривме некои деталчиња. Да не е тајна, денешна епизода не беше спортска. Не беше спортска, ама што има везе, нема врска тоа. Малце кажаме за занајатот, да. Тој стариот занајат. Што имаш вака некои зборови као совет кон идните млади, Види, кон идните млади, јас секогаш кажувам, значи, не мора да биде секој доктор, секој да работи со компјутер или секој да биде IT поново. IT, да, поново што га IT, или секој да има некоја само факултет, само ова. Мора да има и занаетчи. Така. Пошто ако нема бербери, кој ќе не шиша? Ако нема механичари, кој ќе ги правиме колите? Пример, ако треба да знаете, пример, секој родител твој да дете дома што сака. Не мора да го форсира по тоа што не сака детето. Треба што сакаш тоа. Однеси го на тоа. Боле да биде најдобриот бербер, него да биде најлош доктор. Да. Или несреќен доктор. Или несреќен доктор. Да. Браво. Затоа бе прашувам секој дете што има желба фудбал. Фудбал нека иде. Механичар, пошто има врска ако е механичар. Да, да. Прлев си. Ако бе и таму треба да идеме. Ако не се тие, кај ќе ги правиме колите, пример. Да. Затоа прашувам децава што сакаат, тоа нека идат. И прифаќајте чиракување. Да, прифаќајте чиракување, обавезно. И дај им желба на чирациве. Ми се свиѓа многу оваа порака, дека во секоја работа има чест, во секоја работа има вредност. Јас ќе кажам една работа сам, кога бев во школа, бевме малце како деца немирни. И наставничката моја, она беше класна моја, по англиски предаваше. И сега викаше: „Од тебе, вика, ништо не бива, вика. Ти, вика, многу си белјачија.“ Дека така нешто таа фаза си, пример, дете, леташ, Така, да, да. се фатиш друштво, ќе се шалиш меѓу себе од тоа и ќе бидеш галамџија у клас, нека правиме некои проблеми и секогаш, али Ама сега нека кога, дое да, сега да ти и сега каже. Кога ме гледа, не, кога ме гледа наставничка, стално ме гушка, вика и што ученик сум имал, вика. А, значи, Да, те гледам, вика, често по телевизија, те гледам често по весници. И она се горде Браво. со нас. Браво. Али, знаеш, не станав многу добар ученик, ама сум добар бербер. И тоа е Тоа е тоа. Да, да, да. Затоа ми се свиѓа таа порака што и да одбереш, Тоа да одбереш, види да бидеш добар у тоа. Е, така. Не само ја, јас сум бербер. Што ако си бербер? Така. Значи, види да бидеш најдобар. Бори со сам себе. Да не е ради модерно дека. Да, не дека е модерно да станам денеска фудбалер, и сите фудбалери ќе станеме, што е тоа? Или па сега модерно е многу IT, гледам секој втор, што IT, што IT. Знам. Чекај, и тоа има една бројка што може да рече, еј, чекај, IT треба 100.000 луѓе, пример. После што ќе прават другите што завршиле IT? Кај ќе иде тој на 30 Едно време правници и економисти што. Или па обратно, кога одредени професии се прави дека е срамота да ги правиш. Да. Нема срамота. Срамота нема му за неа. Од работа нема срамота. Ама ја многу ме нервира. Кој се срами од работа, извинете, прекинувам, така. Ништо нема да стане во животот. Така е. Види, јас ме кој иде во школа, кој иде на занает после школа, мене сите другари мои беа на улица игра. Мене, пример, тоа ми фалело некој период. Ама после си го менаџирав времето, идев и на улица и на занает. Јасно. И ми беше многу убаво и, знаеш, слушаш муабети различни од поголеми и многу ме научи живот, пример, јас како да сум завршил пет факултета денеска. Да. Што со разни Уличната школа нема цена. Улична школа, пример, доаѓа туѓи искуства, премиери, доктори, кошаркари, фудбалери доаѓа, знаеш, и од секој слушаш некој друг различен муабет, слушаш од низок до највисок муабет. И сега ти мислиш, еј, чекај, ја кај сум? И седнеш пред огледалото, правиш муабет, јас кај сум, што сум? Ти си сите. Ти си сите. И сега треба да се бориш сам себе, да направиш некој црта во животот, да стигнеш нешто. И да се бориш со тоа што си го цртал. Пример, ја ќе станам ова. И ќе стигнеш до таму, ќе кажеш, ова го достигнав. Са што иде после ова, така. Идеш наредно. Да имаш цел живот. Ако немаш цел живот и ако немаш волја за таа работа што работиш, тоа е боле откажеш се. А иначе што викаат дека нема успех, у секоја работа имаш успех, и у секоја држава имаш успех. Така ако си работник, ако си вреден и ако сакаш работа. Така. Ама најбитно е да имаш волја кон таа работа што ја работиш, да работиш со љубов. Мене многу ми се свиѓа вака завршиме. Поракава ми е, значи, ала ти вера, браво, фала. Јас сум среќен, задоволен и фала им на сите клиенти што доаѓаат и што ми се 20 години клиенти ден денеска. Тоа ме држи. Нема поубаво, да бе, нема поубаво. Фала што одржуваш некои традиции, некои вредности на посветеност, фала за пораката, многу ми се свиѓа. Фала, и мене беше чест. Па до некоја наредна прилика. И мене беше чест што бев гостин ваш. Благодарам. Поздрав, чао. Чао, чао. Чао, чао, поздрав се ниву.